Добро ви вечер на сите. Добре дојдовте во уште еден подкаст. Дами и господа, без лимит продолжува. Четврток, 22 и 5 минути. Многу ме радова што ве гледам во волку голем број уште на самиот почеток. Веќе сме околу 700 луѓе. Пишете во коментари дали сте добри, што очекувате вечерва. Со оглед на тоа каква гостин ќе ме вечера, веќе гледате по насловот и сигурно сте виделе на Инстаграм. Верувам дека ќе направиме многу убав муабет, конструктивен муабет, новинарски муабет. Се надам дека малце ќе трачариме, но секако дека прво ќе му кажам добро вечер на мојот партнер in crime, Зоки Фаци. Зочко, морам да те пофалам дека минатата емисија беше подобра од мене. Ај бе, не лажи. Да не си Барче ти. Ме направи. Да не си ти, тета Зоки, овој подкаст нема да може да постои. Па реално. Да се разбереме, да. Денеска секако дека ќе јадеме од убавите протеински барови од протеини Си. Ја од бананче. Наскоро сакам да кажам дека протеини Си отвараат нов шоп, односно Прва Македонија. Сум кажал неколку пати дека станува збор за франшиза која што доаѓа директно од Словенија за прв пат во Македонија. Нис, сите маркети мислам дека можете да ги најдете во оној дел за здрава храна, нис многу тобако. И секако дека кога ќе се отвори шопот, малку повеќе ќе разговарам околу сите нивни производи. Зоки, кој не поддржа друг? Еве ги дивјам. Ваучери, ама сега ќе ви ги дам, знаеш како, кога ќе поставите прашање на нашата гостинка, ќе го прочитаме и тогаш ќе ви даме ваучер од Девиен. Добро. Или дарче. И секако дека нема да фантазија, ги заборавиме МК. Фантазија МК, омилениот спонзор и фирма на Зочко, бидејќи има најмногу вибратори кои што ги користи тој. И вагини. Шала на страна. Сега и парфеми. И парфеми. И парче прават, продаваат турбо. Да сте здрави и живи Фантазија МК, благодарност до нив за твата подршка. А велиме добро вечер на Снеже Велков. Ние вака малце подолги ни се најавите. Секако благодарам што ме поканивте и секако прво се искажува благодарност на оние кои што плаќаат. Јас сум дека гратис дојдов. И ние кај тебе сме дошли гратис. Гледаш, тоа е тоа. Не, мислам дека ако некој разбира дека треба да се посвети време на почетокот на емисијата, знам спонзори, тоа си ти. Секако, секако. Разбирам. Свија студиото наше. Не е кој твоето, ама... Ми се допаѓа, со оглед на тоа што е подкаст, соодветно одговара, значи, и целиот амбиент. Сега малце касничко, ти јас во ова време веќе сум во пижами и се спремам за спиење, значи во 10 и пол веќе сум заспана, затоа саат си го наместив, значи ми стои на 9:25 и ја така стално ќе си погледнам за да не ми заспијам. Опрашав Стефан пред да дојам, ја може у пижами да дојдам? Си спремив, значи, у коло, оти дур да стигнам до тука, ми требаше да си напунам бензин, да си спремам ланч пакет, значи, тички вие. Добро. Уџум сте. Ке се сложиш дека подзаборавено во Македонија да се прават вечерни емисии, а со твоето искуство мислам дека најдобро знаеш дека вечерната емисија поминува најдобро. Па, не знам ја тоа што спијам. А ти спијаш? Ја спијам. Добро, Не, да. Се согласувам, се согласувам. Друга е енергијата навечер. Друга е енергијата навечер, точно, и тогаш и муабетите се многу полесни. И ти стимаш покасно, која бевка тебе госта, тоа беше 8. Добро, 8 до 10, знаат. Е, да. А да, ама вие младите... Ама беше навечер. Да, младите генерации, они сега им почнува денот, знаеш. Нели? Да. Знаеш што, што сконтав кога гледав нели датуми на раѓање, не сум по хороскопот, меѓутоа ние овде сме три генерации. Значи ти си генерација X, јас сум милениал, а ти си генерација Z. Значи ние сме скрос различни во однос на размислувањата, меѓутоа енергетски ќе видиме како ќе се склопиме. Тоа е најинтересно. Јас сум хороскопска девица. Е, добро, јас сум риба. Јас сум рак. Ете. Добро, ние сум, јас ти сум погодени. Емотивци. Да, да, да. И просто тетка. Ако се расплачаме ја и Стефан, нечем да знам што ти ќе ни праиш. Имаш не. Поздрави од гледачите. Благодарам многу. Снеже, топлик, браво Снеже. Благодарам. Зоки, ја мислам дека сепак сакам да започнем во незината детство, чисто да си каже збор 2. Да. И да ти најавам дека очекувам вечерва, но прво се загреваме со гостите. Добра. Да те видиме тебе во улогата во која што ги ставаш гостите во твојата емисија. Да ме прашате на тема? Па да, некои такви одредени теми кои што слободно ги поставаш и прво да те пофалам. Препиша прашања од кај мене? Ако сакам. Може смислив некој? Не, ако сакам, а да си препишал, затоа што... Он не препишува смислу. Ама јас сакам никогаш да препишеш, затоа што многу сакам да одговорам јасно на собствените прашања, затоа што, например, нели јас си ги одговарам кога јас си ги пишувам.
Меѓутоа, ако некој друг ке ме праша, сакам да, да знам што ќе одговорам. Апсолутно, дека ќе ги смислам јас, така креативен сум, ама ќе збориме и за брак, и за жена-маш односи, кој е побитен за одредени ситуации. Меѓутоа, доаѓаш од Каменица, имаш... Од Македонска Каменица, замолувам. Јас никој што сум бил, знам каде, сакам да дојам да ја видам. Стварно. Јас ќе одам поникво утре. Да одиш, некаде се. Е, тоа е малце подалеку, ама ако имаш можност, помини чисто да видиш. Во тој крај, мислам, близината на тој... Чисто да видиш од каде е Македонска Каменица. А убава е? Убава е. На планина или? Па не, на планина некако во Котлина е, меѓутоа е убаво. Да, да, убаво, зелено, мало местенце, прекрасно е. Прекрасно. Како се сеќаваш ти на тој крај и на твоја страна? Се сеќавам, мислам, сите ние се сеќаваме на детството по убави моменти. Значи, тоа беше едно прекрасно разиграно детство во кое што нели немаш грижи, се ти е онака равно исполнето, се имаше некаква си, некаков си тек, се знаеше кога одат мама и тато на работа, кога се враќаа, значи во 2:30 се враќаа од дома, тоа значеше дека од 2:30 до 4:30 никој не смееше да галами по дома затоа што се лениво и се спие, да. Сите се собировме, игравме пред зграда, значи живее во така наречената бела куќа во Македонска Каменица имаше, затоа што таа зграда беше кај што живеа функционерите, односно оние кои што беа функционери во рудникот, па ја викаа белата куќа, така да таму се игравме. Таткото си има бавено со политика. Да, меѓутоа беше и во рудникот имаше одговорна функција како главен инженер за производство, а потоа и како технички директор, така да ние така живеевме. Ти си директорско дете? Па нека, нека биде така, меѓутоа тогаш сите бевме изедначени и тука не се правеше никаква разлика меѓу тоа кој чиво дете, сите бевме заедно, се дружевме заедно, одевме на одмори и тогаш имаше оние одмори колективни кои што односно не се колективни, туку кога заедно се собира од едно претпријатие, односно од рудникот, па нели се плаќаше на рати, па сите можеа да одат да, на да. У Југославија и сите одеа на на море и тоа беше стварно, стварно едно нешто прекрасно. Југословенски. Југословенски. Југословенски, да. Е, он, кога сме кај генерација Z, тоа време не си го осетил, мене, нели? Тоа време ми го зборат моите дома. Ете, така. Кој генерација си ти? 82. Добро, моите се малце повозрастни. Од и мене? Мајка ми е, да. Значи, ме наведувам, може мајка да ти бидам? Не. Добро. Постара дадичка. Тетки. Зоки, тета може. Слушай, може ја и ти да бидеме тетки? Може. Ете, тета, Снеже. Јас сум виша тетка. Тетки, не, ете. Баба. Тетка, тоа е, па, ете, ти може. Они ми кажувале за тоа време, мајка ми е керка на исто директор, деда ми била Нова Македонија директор. А, така. И он е директор. И сите сте биле во тоа време, колко што јас знам, изедначени. Тогаш не постоело богатиот, сиромавиот. И како што они ми го представуваат, како убаво време, се не знам ние младиве дали би се снашли тоа. Јас мислам дека секое време на младите, значи за мене било тоа најубаво време, за тебе сега е најубавото време, затоа што тука си роден во ова време, не го знаеш претходното, не знаеме што доаѓа во иднината, така да Китери, уживаме, да ме интересира. Во суштина, уживаме во младоста, ние затоа ние најубаво време. Тоа нели? Тоа е поентата. Транзицијата ти како да живе? Транзицијата, значи, јас малку подоцна ја доживеав транзицијата, тоа беше некаква си промена на политички партии, кога на вистина, значи, ние почувствувавме како семејство, за жал, почувствувавме некако си не така убави моменти, во кои што сум видела што значи, нели, она политичко одмаздување, за жал, бркање од работа, на тоа сум била сведок, меѓутоа, ние сме тоа сме го прифатиле како предизвик, и сме моето семејство пронашло начин како понатаму да функционира и како во суштина да видиме многу подобри од таму од каде што сме започнале. Се преселивме сите во Скопје. Татко ми, фала Богу, работа способен, понатаму продолжи да работи, беше да работи во странство. Ние продолживме тука, иако бевме студенти, нели? И знајдовме, значи, решение. Никогаш немаше предавања и немаше она да плачеш на судбината, леле-леле што ни се деси, леле-леле што е ова, или докажување, покажување да се истерува правдата. Немало нешто такво. Така да, значи, буквално и мајка ми се уште се држи до таа девиза. Како ќе дојде, така ќе тераме. Односно, значи, во моментов се случува ситуација, мораме, наоѓаме решение, а не кукаме. Леле, сега, што, зошто, мене, него. Ги согледуваме работите и викаме, окей, што е најдобро? Тоа да го направим. Тоа е едно нешто кое што мајка ми, значи, го тера и денеска, секако целото семејство, но уште нешто кога сме за детството, сакам да кажам како ме воспитуваа моите, односно мајка ми ме и воспитуваше на начин да
јас си дојдам и си ги осознавам работите. Значи, што ми правеше како мала? Јас не се сеќавам, некои работи ми ги кажуваш, ама некои работи знам дека така биле. Например, за да ми каже дека не треба да ја пипнам пеглата затоа што е топла, прстенцијата мало и вака ќе ми го доближи, ќе јас да се изгорам. Или, например, на самата рингла, јас да се изгорам. Јас да знам дека тоа е лошо. Нели? За следното, кога ќе ми текне, не дај Боже, нели мајка ми ќе се сврти, јас сама, значи, да знам дека тоа не е добро. Никогаш не ми викала не, никогаш не ми викала немој, туку ми вика, ајде, дојди, пробај. И кога ќе пробаш, па ќе знаеш што и како. Ти се изгориш, да, меѓутоа ти го стекнуваш искуството, и многу е полесно кога нели ти самиот го донесуваш заклучокот, отколку ти можеш стопати да ми кажеш и да ме советуваш. Ама додека ја тоа не го поминам, не можам, нели, нема да го прифатам. Или мајката која вика не, типа за инат, за да видиш дали тоа зашто е не, нели? Да. Или например со готвењето, јас сега нели сум многу и по готвењето. Мајка ми секогаш ме оставаше, окей, печи го. Прави го, ќе го изгориш, ќе се научиш. Сум го пресолила, сум го направила, нема проблем, ќе го фрлиме. Ама и ден денеска е така. Ќе ме пушти, ајде да видиме што. И после знам дека ќе ми рече или она кога ќе ми рече. Ја ти кажа. Ама, окей, многу ми е полесно затоа што после не ги повторувам грешките. А грешките кога ќе ми кажат не иди таму или кога ќе ме посоветуваат, знам да ги повторам. А ти, само да кажам, фала на луѓето што донираат, да сте ми здрави и живи. А, дали тоа го пренесе на своите деца? Да, мислам дека да, дека го пренесувам. Чекай да се напијам вода. На здравје, нека ти е. Крв да ми се створи. Крв да ти се створи, да. Мислам дека го пренесувам, да, им дозволувам сами да ги проверат работите како функционираат, секогаш сум тука да ги надгледувам, но иако некогаш знаат да ми кажат дека сум нели некаква си мајка која што сака да биде контролор, нели? Меѓутоа, па сум построга мајка и сакам да бидам мајка, како родител, иако понекогаш ми викаат, нели, па Снежа, треба и да бидеш другарка, сум другарка, меѓутоа сепак сметам дека треба да се почитува хиерархијата на родителите. И му кажувам на поголемиот син кој што нели и повеќе разбира, малиот сепак е помал, му кажувам дека јас сум мајка и не би требало да ме ставиш во ист кош со другарите, затоа што јас секогаш ќе бидам тука за тебе. Другарот може да ти се наљути и да не ти крене телефон. Другарот може да ти се наљути и да ти рече брат денеска не искачам или ја не можам, сега терај ти. Јас сум ти мајка и мене можеш да ми се обратиш секогаш и секогаш ќе бидам тука за тебе. Така. Значи без разлика ти можеш да ми се јавиш на сред ноќ и да ми речеш еј мамо, не знам што, тука сум да дојдам. Значи затоа треба да се сте негувале традиционални вредности дома? Дома да. Да, исклучиво така, традиционални така вредности, да, да. Но кој ме интересира... е тато, кој е мама? Како оди тато на работа, мама се грижи за нас. Мислам, татко ми имаше навистина многу работа, помногу ретко беше со нас дома. Воспитувањето беше препуштено на мајка ми. Меѓутоа, татко ми секогаш беше тука како авторитет за почитување и секогаш нели задавање поддршка и за давање на, односно на сочување на правилниот пат, како што, например, беше да се запишеме јас и брат ми во Скопје, односно да ја го продолжиме школувањето во големиот град. И секогаш јас тоа го спомнувам, не знам како, и ден денеска му викам, тато, како ти имаше визија? Ми вика, тоа се стекнува со искуството. Знаеш што ме интересира, апропо ова што го кажаш, како мислење, што мислиш за истополови бракови? Тоа е тренд на новото време. И веројатно е нешто кое што е неминовно да се случи, бидејќи се случува во светот. Јас не го сакам само она наметнување или нормализирање на она кое што нели се смета за ненормално или прифаќање на она кое што се смета за неприфатливо. Демократски избор да, меѓутоа строго наметнување дека мора да се прифати нешто, не. Како што например било порано нели неприфаќање на бракови со различна религија, така? И тоа нели било неприфатливо. Меѓутоа со тек на времето некако влегло во и во самото општество и меѓутоа не е наметливо, така? Не го наметнува да викаме дека мора, дека така треба, морате да прифатите и така натаму. Не ми се допаѓа наметнувањето. А бе, поставам дека има голема разлика од истополови бракови и од различни религија. Да, меѓутоа сакам да кажам порано како било, мислам, да. Порано не се ни зборувало за истополови и бракови, меѓутоа нешто кое што било табу тема порано, нели? Може ли па, да функционира едно семејство нормално доколку партнерот е од исти пол?
па се гледа дека во светот функционира. И верувам дека и близу тука некаде имаме бракови кои што функционираат. Тоа се заедници, повеќе се заедници, затоа што кај нас е уште, нели, во уставот не се влизани истополовите бракови, тоа се заедница, заедница на двајца брачни другари. Okay. Тоа е тоа. Да кажам фала сега, повторнеме донација, буве поздрав од срце, поздрав и од нас од срце, фала ти на 500 денари и 5 фунти. Кристина Грей, фала ти, вика, како се негова Снежа, изгледа како да има 26 години, многу негувана, what's the secret? Ви благодарам многу. Сега има различни мислења во однос на тоа како изгледам, но ова е навистина убав комплимент. Мислам дека од внатрешно зрачам, а многу мина ми рекле и затоа што се храниш вегански, односно се храниш само со тревки и ова она, па ти цветаш, значи си како цвеќе, нели? Веган сум, сега ќе ти кажам од некаде од 22-та година, значи веќе скоро 20 години. Што, животинско ништо, чекай, да, не е заради трендови и не е заради, не знам, ширење на, не знам, немојте да убивате животни, немојте да го пиете млекото и така натаму, туку тоа е исклучиво заради тоа што сум интолерантна на таква храна и ми се појавуваат големи алергии. Сосема случајно, хајде што ќе ми кажеш. Да не ставам вака. Значи, види што сум ти избрал во протеини, секој ќе се отвори шопот, ќе имаат и вегански протеин. Одлично. Ќе ти ги ставам, тука ќе ги ставам, нека си ја гледал во текот на цела емисија. И плюс тука си имаш убав подарок од нив. Си касташ, си касташ. Јас сум многу. Ја вие сте. Протеински барови са, не знам дали јадеш. Ги знам овие зеро сиропчињата, знам и сум ги користела, да знаеш и се. И ова на крај да не го забориш. Нема да го заборавам. Јас го земов, јас си сакам. Имам ја за вас подароци. Може ли само да ги прашам луѓе од Преска пишувате за звукот на мојот микрофон? Ја мислам нека е све ок, лорд. Ако нешто не е ок со мојот микрофон, да го правиме дури време. Ама ја гледам, мислам нека е све ок. Извини, Снежа. Да, добро. Не, имаме неколку кузини да пишуваат. И сега дека сме во живо, знаеш, ги читам тука и се си викам. Дека е лош. Фала ви, дечки, што ме заебавате по стоти пат. Биле, чекай само да ја одговорам на девојката. Сакам да кажам дека веројатно и генетиката придонесува најмногу до изгледот. Меѓутоа и исхраната. Исхраната мислам дека е многу поважна отколку негувањето надворешно со креми, со било какви нели козметички производи. Мислам дека најмногу се од храната, затоа што и она што сум читала и од она јасно собственото тело што сум тестирала, што е нели со самата исхрана, сепак храната најмногу влијае, повеќе шекери допринесуваат до побрзо старење. Да. Тоа е сигурно. Велат дека дури оние кои што јадат месо заради тоа што пак го консумираат, не знам сега, значи тука нема ништо, не е тенденциозно кажано, само тоа што сум прочитала дека нели го јадат, дури го консумираат стравот од животното, нели, кое што се коле, да, па врз основа и на тоа нели им старе организмот. Меѓутоа пак ќе кажам, ништо тенденциозно. Моите дома сите се хранат традиционално. Вика дека зуе микрофонот. Луѓе, ајде да видиме што е. Сакаш да се сетам ја таму? Не, ништо не правиме. Уроци! Нели не уроција? Сакаш ја и Зоки да се избориме? Па не, вајде, не знам зашто. Ај сега, дечки, видете да не е све окей. Повеј се кинески микрофони. Добри сме сега? Па се надевам, топе. Ајде, окей. Добро, ете, добро. Ја не гледам шо зујам, окей. Ако де да се проба. Извини. Добро. Тоа е, мислам, нека ја завршив мислата, така да тоа е тоа. Можете да ми прочитате и некој хейтерски коментар, немам никаков проблем. Ама тоа е точно со животот, што кажа, а тоа имам полагано испит. Е, така. Кога ги убиваш, они имаат лачат хормона стравот. Така. И тој после се претврла на човек. Колко да го вариш тоа месо, колко да го печеш, не ги уништува. И бачка, сите животни, што деца ги гледаме, нели, за колење, товени, ти си се вештачки. Со хормони. Со хормони. Така, и тоа што го имам читано сега баш последниот период, ви погледнете ги, например, момчињата како изгледа. Да. Значи, овие 11-12 години, вика, никогаш не се случило до сега, значи, момчиња во тој период од растот и развојот да имаат овде, како се вика, да бидат тука сдебелени, да имаат големи гради. Да. Тука се од хормоните, така, кои што се ставаат во пилешкото месо, кое што се консумира. Сега, тоа се работи кои што ги читаат
читам, не знам дали се на научна основа, меѓутоа по изгледот и по однос на тоа, мислам, на вистина дечињата така изгледаат. Да, да. Па и девојчиња малечки, да. 11-12 години, да, добиваат, добиваат петролен циклус, што не е нормално. Да, и да, гради. Така. Факт е дека моментално храната е многу полоша од минатото. Да. Да. И ако, пример, многу луѓе не може да се откажат од месото, јас сум меѓу нив. Па не, ништо спорно не е да јадете месо и да јадеме месо, нели, сега јас што не можам, заради тоа што човекот во принцип е месојадно животно и нели сметаат дека дури не би можел. Не би можел да се развие така викаат, сега пак ќе речам, немам научна основа, дека ако не почнал да го јаде месото. А од друга страна, зашто мислам дека треба да се јаде месо, заради тоа што не можеме сите да станеме вегани и вегетаријанци, затоа што сепак земината топка веројатно е и ограничена со растенија, со каде може, значи заради тоа што растенијата, дрвата се користат за се, така, да, за правење хартија, не знам, на пример од една крава што се може да се добие, така, да, и да се хранат луѓето, отколку да речеме сите да навалиме само да јадеме растителен патлиџани, пиперки, само да се храниме со растителна храна, така да сметам дека треба да се јаде месо. Да, види, така функционира светот и ќе функционира. Јас, например, на оваа тема би кажал дека не треба никого да осудуваме, секој треба да има право на личен избор. Така. Секој има. Со Димче снимав, он ми вика, дали си пробал некогаш да не јадеш месо? Не сум пробал, не сакам, супер ми е, меѓутоа, знаеш, кога ќе правиш споредба на темава за дека нели се убиваат животни и така натаму, меѓутоа тоа е некој си природен терк на настаните кој што датира почетокот на човештвото. И токму така, значи ако гледаме тоа животно секако има век на живот и секако дека ќе почине или дека ќе биде убиено од некое друго животно. Mm. Така да ние тоа не треба тука да го спориме или да укажувам. Фактот што е, сакам да заклучам, само да ја заклучиме темата, дека тоа што јадеме не прави добри или лоши луѓе. Можам ја да се хранам со најдобрата храна и па да пљукам и отров и па да бидам најлош човек. Така, можам. Тоа е поентата, можеш да јадеш месо, а да бидеш душичка човек. Врз основа на тоа што го јадеме, не укажува на тоа какви луѓе сме. А што јадеш ти? Јадам се што е растително потекло, значи вклучува тука нели пиперки, патлиџани, прас, значи многу знаат да ме зезаат онако они ќе отидат на скара или не знам што ќе ми речат, а за снеж. Имате парк? И па онак иду в паркот да пасе малце. Така да мислам. Кажем, дали тоа... да, кој е веган? Не. Никој во мојето семејство не е веган и јас не инсистирам на тоа. Меѓутоа им се допаѓа мојата храна, јас која ќе јас готвам. Посебно која ќе ги направам тие вегански чоколадца и ми се случува, јас знам од вечер да ги направам и се бајлето која ќе станам, ништо. Ја ти ги гледат на стори ги беше станам. Да, често објавуваш. Да, објавувам затоа што морам да признаам дека не верувам многу на процесуираната храна, посебно заради тоа што не секогаш декларациите, барем кај нас во земјава, се точни и го укажуваат она во кое што се одржи. Јас секогаш, пак ќе речам искуствено, например, ми се случило да пишува дека нема некакви си траги од млеко или нешто, ја устата толкава да ми отече, што Стан. Значи да. Ја така реагирам, значи отекувам буквално. А имаш алергија на нешто? Имам алергијата ми е на животинскиот протеин, значи на казинот и исто така на млекото. Млекото нели има лактоза, има казеин кој што е животински. Предпоставам дека тоа е една од причините поради која што си се откажала и од месо. Да. Така и ги откривме. Значи едно сабајле кога јас се разбудив буквално како што си бев облечена вака како што сум си, сабајлето станувам за да си ги облечам истите фармерки од вечерта. Јас не можев да се закопчам, кога се погледнав во огледало буквално отечена. И тогаш веќе почнавме по доктори да истражуваме што е, каде и како. Ја и ден денеска истражувам и ден денеска барам нели некакво решение. Последните кои што бев во Белград, кај идаме нели на оние алтернативни медицини за да провериме што и како е. Последното беше дека ми недостигаат ензими кои што во суштина може да ги сварат, да го сварат протеинот. Животински, па ми додаваа некакви ензими за да провериме што и како ќе функционира, меѓутоа сакам да кажам дека многу долго време е поминато, више се 20 години, јас веќе се навикнав. Се гледа дека организмот функционира, значи може да се живее. Две деца родив кои што ги доев без да се напијам капка млеко, што значи дека не држи она нели дека дојлката мора да пие млеко, така да чукнеме во дрво, нек ме служи паметот.
Да. За тело доке се снајдам сама ќе повежбам малце. Лало ти, јас како ја гледам, секој се валја чече, значи единствена... Ненормална! Не, апсолутно си започити, браво. Единствена жена која што, пример, јас сум имал периоди, кога птен се чисте влани летото, значи у 8 сат кардио, она во 7.5 е готова. Не, јас сум завршила, значи, сум извозила. Немо збожно е тоа. Не сум извозила, гледам, но много емисија... е убаво Скопје кога е празно. 5 и по стануваш. И по даде? А дека си, дали си ја читал клубот 5 утро? Како баба бе? Како лабаво, да. А лабаво, јас слушам како баба. Ти си пред сонцето. Пред сонцето, пред петлите да запеат, да. Кокошката пред петалот станува. Браво. Да. Човек да може да го прави тајна. Шо преш опет и пол? Ништо, станувам и уживам во тишината. Значи, прво си станува. Ја кажа си постанувам. Јас на автер сум го сетил тоа. Е, тоа е тоа, кој се што е. Риков, разликата на генерациите, ама многу е убаво кога имаш 2 сати за себе и не си нервозен. Затоа што знаеш кога ќе почне галамата, уката, буката, па станал еден, станал друг, станал трет, значи ја само кулирам. Или што ми се случува, јас сум излегла, најчесто нели летно време излегувам околу 5:30-6, за да извозам, јас сум се вратила тука полна, сум и слушала подкасти, сум и слушала, значи не знам какви мотивациони говори. Полна сум со идеи, вака влегувам и почињам. Даба. И само сопругот ќе стане и ќе рече: малку покасно, ако може. А ја веќе сум полна со енергија и сите идеи тоа. Како запозна Дарко? Дарко мене ме запозна. Каде? Значи дојде во емисија. Во емисија? Да, во Томато. А, ти си го поканила намерно? Не. Не, значи не знам дали се сеќаваш на мојот продуцент како Добре. Како не, да. На Добре е така. Добре и неговиот братучет Петар, они беа цимери. И они се договориле со Дарко, дека Дарко треба да ми гостува во мојата емисија. Меѓутоа наменски, тоа неколку пати сум го раскажала. Во Редхот. Да, во Редхот. Значи договорено, не сум ништо. И темата ни беше вработување, односно не имавме тема што да прават младите за време на летниот распуст. Он си го имаше тој бизнес, он тогаш. Си го имаше тој и тогаш го имаше на А1 телевизија, имаше вработување, берза имаше на емисија, ја водеше, како се викаше девојката? Она сега Билјана... води временска прогноза, мислам дека води на МТВ. Билјана ли се викаш? Заборавив, една црна девојка. Црна девојка. Ето така, да, ако не генерација. Имаме тетка, тоа што си била родена. Па или само што се родила. Да кажам, стринки и тетке. Машина Снежа, јас го знам, тоа е аеродромско дете, го знам од Окацок. И како што растеше, стануваше се по-мангуп и по-мангуп, убаво момче, се убаво в пар ногу, он е црнко тема. И Дарко за мене, да го поздравиме, сигурно не гледа сега, е највече аеродромски фрајер со брат му, от тога прости ангел. Ми беше много добар другар и така да го знам много од давно. Дори предстеше да го запознае. Да, да. Не, много ми е интересно кога Дарко ми ги кажува тие работи, например, и нели тоа аеродромско мало, тоа вашето легендарно аеродромско мало. И, например, јас ке спомнам некого ми вика... Позака и мене позади зграда, на пример Лиличка и мене позади зграда. На пример Баришич беше Владимир Бар. Да. Тука кај мене Зоки, кај мене бре умало. Мелита, тука е Мелита, знаеш? Сите тоа некое легендарно брейк исто така. Да, да, мислам од таа генерација нели зборувам, така да од таму плодна почва за супер ликови. А мене беше интересно, он секогаш беше по класиката, е уште денеска е таков. Значи класичниот дел. Баш мангупски, ама се држи таа класика, што мене мисли, че не ги е изгледало. Да, он е поломајчки. Е, поломајчки. Значи не бил поновивач, што прошав јас по фамилијар аеродромодел? Не. Не, он дури повеќе за работнички навивал на кај центар, на кај центар гравитирал. Аеродромец. На кај центар гравитирал натаму. Да. Гуте па чуја. Не, на вистина, аеродроме за работнички. Он многу повеќе живел кај баба. Наташа, што викала девојката? Наташа? Ете, Наташа. Да, значи уште од тоа време имаше Весник Време, во Весникот Време, ја имаше тој додаток, исто се викаше вработување берза, кој што беше нели за огласи, затоа што тоа беа за биле за четоците на вработување.com и на формирање на онлайн огласник во тоа време. И така ние се запознавме, значи по негова иницијатива. Колку време сте заедно? Значи ние сме заедно од 2005-та, па 18 години до година. Браво. Те чувале барем?
Па, ако да не го караме. Ако... Знаеш која е прашеница? Кој е рецептот за среќен брак? Кој е рецептот? Вака, како беше, имав јас една поговорка во мојата емисија. Дали мажот ја чува жената, се гледа на незиното лице. Така. Значи, многу така, те чува. Добра храна, чест секс. Што беше другото? Да, без секс не може да побира. Без секс има шанс. Тоа е реално, не е таво тема. Значи... А Стефан не знае една работа за тебе. Кажи. Сега ќе му ја кажам. Снежа му беше девека на тоа што прави. Значи вака сега. Сварно? Вака сега, мислам дека датумот и денов, кој што е денешен. Да, денеска, да, гледаш, да, датумот денешен и токму тоа што нели он денеска го направил, го направи својот голем концерт кој што така, беше. Значи... Така, мислам дека не треба да го спомнуваме во ваков контекст на Тоше Проевски. Секако, меѓутоа, сакам да зборуваме за неговата големина, можеме да зборуваме. Можеме, да, можеме сакам. Да зборуваме за неговата големина. Да, не го разлика лошо спомна напротив. Не, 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 не меѓутоа, баш заради Денов, еве, се погодил да, Денов, што значи дека тоа е некаков знак. Нешто чајно ми текна тоа и те се поклопи со Денов. Тоа е некаков знак дека треба да го споменаме денеска и... да го споменаме во ваков контекст на и на неговата музика и на неговите трајни вредности кои што да. Ги оставил, може би треба да покренеме некаква иницијатива да се снима филм за неговиот лик и дело. Апсолутно. Иако тоа, како што гледам сега со филмот на Тома, сепак не е така лесно изводливо заради авторски права, заради нели фамилии, заради сето тоа, меѓутоа на вистина треба да се направи нешто така, такво. Така. И од друга страна, кога го спомнавме него, мене ми е многу криво, бидејќи сум била дел од такви реални шоуа, кога ќе кажат, еве го се роди новиот Тоше. Така ли? Знаете, кога ќе се не, пее се македонски роди. Пејач, ќе речат, е, ти си новиот Тоше. Кој што беше на сите им се случува, на Владко Лозановски, на Данијел Кајмаковски, така, тоа му го кажува, мислам дека не е фер. Не е фер. Не е фер, не е фер кон него, заради тоа што тој е еден и единствен. И не смее да се споредува, мислам, не треба да бараме да се роди, но токму така, а од друга страна и кон тие млади деца не е фер затоа што им ставаш ти толкаво големо очекување, значи си ја дигнал буквално она лестница до плафон, тоа дете никогаш не може тоа да го стигне, така? И заради тоа мислам дека не смее да се зборува и треба да се прекине веќе. Еве го, е, го имаме новиот Тоше од Македонија дојде. Значи не, на Звезди Гранди и се уште се спомнува сето тоа. Што е, тоа е некој природен тек на настанение, не само со Тоше. Например, со секој големи луѓе, нормално е после тоа да бидат споредувани, бидејќи народот посакува да се појави некој нов Тоше, не може Тоше никогаш да се појави. Ама нема се тоа, да не, се не, појави не, некој кој што ќе биде добар повторно. Имаме таленти. Не, не, со Меси, со значи Роналдо, и со Ламбе, Лабаковски беше муавето дека ќе се појави новиот, затоа така, што е тоа реално шоу, односно музичко шоу сум била дел. Значи сите некако споредуваат, не е фер ни кон едниот, ни кон другиот. Во Србија никој не вика. Така, така, во Србија никој не вика се појави новиот Тома Здравковиќ, никој никаде не спомнал до сега. Така да не смее тоа, колку што може нели да се зборува за него, може да се продолжи неговата мисија и неговото добро дело секогаш кога може и секогаш кога за тоа постои нели некаква ситуација, некаков најомилена песна. Не знам. Не знаш? Не, не знам. Например, јас него го паметам на почетокот кога се појави со твоите бакнежи на моите бели кошули. Таа е првата песна на која што, така, нели, мислам дека беше на некој фестивал и уште нешто сакам да кажам за него, да не дека се градеше... Сонце во русите, твоите руси коси не, за тема? Не, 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 не го спомнуваме во тој контекст, те замолувам на вистина затоа што стварно сметам дека така треба. Фер. Сакам да ја кажам, ми отиде мислата и те, уште ми отиде мислата. Да, те прашав за умрена песна. Да, сакам да кажам дека за неговиот раст и за неговата кариера, која што е изградена на правилен начин. Значи, он немаше реално шоу позадиши тебе. Немаше продукција која што ќе го воздигна или на почеток ќе го направи звезда, него он ги правеше чекурите на начин на кој што реално треба да се направат, односно одеше по фестивали. Да. И беше прв, беше втор, одеше едно по едно, значи. Така. И заради тоа веројатно и траеше. Да, нели? Кариера како неговата нема се повтори никогаш. Беше градена на правилен начин, така, и на цврсти корени. Значи он застануваше на скалилото и ја зацврстуваше таа позиција, па продолжуваше погоре. Сега, за жал, со самите продукции, пошто сум била дел од реално шоу, односно сум била дел од X Factor, точно знам како функционира целиот тој механизам и
целата таа ука, бука, значи буквално децата кои што беа таму затоа што јас живеев со нив, буквално ги третираа како звезди. И ти кога си истретиран како звезда, ти буквално кога ќе излезеш од таму, после тоа фрлен сам како поединец, ти очекуваш дека ќе те гледаат како звезда. Ама нема. И затоа не може да се снајдат. Многу ми е криво што, например, не успеа. Даниел навистина имаше одличен и ментор, нели ментор му беше Жилко Јоксимович, значи имаше продукција која што стоеше позади него, меѓутоа не знам точно што се случило, криво ми е што не успеа. Нели беше првиот победник од Македонија на едно реално шоу. Да, немаше и негову хита после тоа, но во трнама. Не знам што се случи. Еве ги останатите, Гранд продукција се грижи за нив. Па им прави. Има многу наши победници, меѓутоа јас не знам колку тие можат да просперираат самостојно, затоа што почетокот им е различен. Знаеш какво мислење имам јас за тие реални шоу, например, далеки се служиш, одат, го доживуваат тој пик на кариерата во таа година, па и ќе победат, меѓутоа они после не се спремни за после што следува откако ќе заврши самото не се шоу. Подготвени на неуспех. Не знаат како да се справат со неуспехот. Затоа што овде, ваквите реални шоуа, не дозволуваат, односно, друг некој им го решава проблемот со неуспехот, односно, кога ќе паднат, нели, па веднаш тука влетуваат судиите, па веднаш тука, нели, му даваат втора шанса, па веднаш, значи, има некој кој што ти кажува како да се справиш со неуспехот, нели? Да, да, сигришта тема. А овде, ка правиш една песна, не ти успеа песната. Правиш друга песна, не ти успева песната. И толку. И се откажуваат. И толку се откажуваат. Нема финанси, така е. Нема кој да платја. Калцето дай ми го. Нема кој да платја и врз основа на тоа, значи, се случуваат, за жал, талентирани деца кои што не успеваат. И многу ми е криво, кои што може би да почнале да го одат патот постепено, може би ќе успееле многу повеќе. Да, да, на вистина ми е криво. Така, имаме победници, многу победници. Аристаристески, како се кажеше девојче, така, што победи сега? Така, не можам да се сетам на неа. Да, видете, сите имаат прекрасни гласови. Ама ги нема. И сите се на вистина талентирани. Меѓутоа, не. Нема позадина. Не, плюс ќе додадам пред да дадаме ваучери за Divian, одат на српски пазар, бркаат српски пазар. Младите во Македонија реално многу малку гледаат такви реални шоуа, а тие се млади луѓе на кои што им е потребна таа млада публика. И потоа веднаш таа српска публика, на пример, они живеат во Македонија, не во Србија, веќе не движат во тие кругови и самата таа популарност што ја доживуваат во тој момент, после немаат како да одржат. Се враќаат тука, почнуваат да творат за македонска публика, а половина од нашава публика не ги ни следела на тие реални шоуа. Сега, јас сум правил муабет конкретно за младиве што се случувало, а по возрастната публика не ти е таргет како млад пејач, бидејќи како млад пејач тебе ти треба дискотеки, ти треба настапи, ти треба млади луѓе да ти ја пејат музиката, нормално дека и Каролина Гочева и Тоше Прески правечно ги засакрали, нели, младиве, им так, пееле так, песниве, так, па потоа. И се случува таков еден недостиг на публика, на пазар. Ке дадеме ли вучери? Ајде, дајде, дајде. Многу сериозно, многу озбилно. Во казино? Не. Не? Не, не сум. Сакаш да одиш? Не си била? Не сум била никогаш. Ајде, сакаш, па може ки имаш среќа. Хајде, ако даваш на поклону се не гледа у зубе. Имам моментов што не знам српски. Вечки, ја сите во коментари за да добиете ваучер. Хајде, благодарам. Леле се потепа. Имаш едарче ваучер, може ке фатиш милиони. И ако бев гостен кај тебе емисијата, ми даде ваучер за едарка, па се земав грибло. А, да, рече грибло, да, да. Но јако, знаеш, што би се најде? Тема. Ајде, ваучер. Ајде, Андреј Мирчевски. Пиши Андреј Мирчевски. Само, дечки, многу е битно да кажеме дека малолетни лица не смеат да посетуваат казина и не треба тоа да го прават. Тие што сте полнолетни, на ваша одговорност, секојаш кажам дека треба да се забавувате, а не да се коцкате. Ај, уш еден. Одиме понатаму. Марија Стојковска. Стојковска, моето моминско презиме е Стојковска. Ете. Не ми е роднина. Немам такво во фамилија, меѓутоа ајте да се подсетам на моето девојачко презиме. Димче Гелевски. Стојковска. И го смени во Велков, затоа што сите ми го грешува кога ме најавуваа. Снежана Стојковска, Снежана Стојановска, Снежана Станојковска, Снежана ваква. Снежа Велков. Маријана си се презиме. Станојковска. Димче Гелевски. Пред да продолжиме со разговорот, луѓе, јас од срце ќе ве замолам тие што, ако сте заборавиле, да ставите subscribe, како што гледате доле, уште скоро 7000 нешто subscribe-ери, за да стигнеме до 100000, на 100000 на зочко му купам саат од 200 евра.
Дебо, 200 евра, е мрш. Детко мори да... Долчка бана 600 евра. Не, много, не, ама 600 евра, не, 200 евра расипан или со се батерија? Ама да најдеме сега дека... Со батерија или без батерија? Или како се материалист, место кажеш фала, тоа ти е... Не, 600 евра, долчка бана. Срцка се потроши в Колаков. А, е, за колата да ти честитам. Јас му напишав и порака и му напишав, дай Боже. Да, му напишав, дай Боже, набрзо да монтираме и дитско седиште внатре, е так. И ако го окупам, е, ако така, да. Дитското седиш, да. Само само што зашто ја седиш, фала ти да се здравиш. Ја имам таква боја тенджере, како колата некоја. Се зезам. Тенджере. Се зезам, супер ти е BMW-то. Слушај ја, се зезам бе. А дека е бојата така? Дека е бојата BMW. BMW има боја. Послушам ако нешто. Боја BMW. Па боја BMW. Гледаш ли? BMW боја возам. Така, ние... Пази, возам бандажи Шкода, Фабија, Октавија и Фелиција, бојата ми е BMW, а моторот ми е Рено. Да, бојата тенджер. Добро, нечем да спорам више. Тоа го измонтирале, се зезам, знаеш. Го измонтирале, нели? Што има? Што имаме таму у автоделови? Дај им бандажот, Шкода. Дај овакво, дете. Има дете за купување, има Стефан. Дували на Стефан. Ајде, прави, така, дај друго дете, после да мамето. Дај што и како. И тоа е тоа. Да, да, и јамболија да си стаиш позади, разбираш? Јамболија? Па јамболија да стаиш. Само што видовме со Зошко еден богати го направиле цело кој јамболија. Па гледаш ли, јамболија да бидеш модерен. Тоа се нови трендови, Снежа, ние јас сум стар за тие трендови. Иде зима, иде зима да си стаиш јамболија, еве. Ќе најдеме од некој. Еве ја од Каменица ќе видам горе уште да има. Јас мислам планови имам. Гледаш? Црвена. И е црвена и ќе ја искроиме. Да. И дури може, не знам, не ги видов оние држачи. Слушам Мерцедесов и плаче надвор по сумове. Седиштата, какви се имаат два кивни наслонјачи тука да стане, знаеш, вака? И вака да се чешка. И тие бушави. Ете така. Волна. Да, да, да. Е, знаеш како се вика ова? Се вика ростање, овој начин на... Ростање. Да е така, да. Ја прв пат го дознав, не знаев дека постои воопшто. Горас Цветковски доби некаква, мислам дека го прогласија за млад глумец на годината и во суштина сите пофалби кои што ги даваа неговите колеги беше беа на ваков начин. Аха. И ми беше многу интересно затоа што нели се газиш од смеење, во суштина нели го фалиш и му се мислам најинтересно се... е на твоја сметка кога човек се зајавава, значи треба да се свати тоа. Да, тоа е големина. Умор големина тоа. Баш сосата на сто го збори. Дека хуморот поентата е човек да се насмеа, не да се свати дека некој некого навредува во секој секако, случай. Секако, и тоа е големин и многу е забавно така кога прифаќаш на собствена сметка. Сега, сега тоа го доживеав со, и пак ќе кажам, X фактор секунда се, ја као да не сум се докажала, ама например кога ми викаа дека Снежа не знае да збори српски, нели, не можеш да се бориш против тоа, затоа што тоа е фактичка ситуација. Мислам, не знам, па не знам. Ако се бранам, што и да кажам, не сум во право. Да. И им напишав еден твит, напишав добро вам јутро. Не, сакав да напишам добро јутро, ама сконтав дека не знам српски, на Твитер тоа го напишав и се придружив во целата зезанција за мене. Аха. Така да тоа беше поентата. Тоа ти е најпаметно. Снежи, сега ти подариме еден ваучер од ВФВ клиник, тоа е тука. А, добро. Така болничка изгледа? За... А, не, гледичка? Мамографија се направиш. А, може. Тоа можеш? Може. Тоа може и тоа треба да го прати си. Јас јавно до ВФВ да кажам фала што ме вративте во живот и како мене и сестра. Како беше мртов, леле, мајко? Значи, имам една книга, значи имам една книга. Сега ја само една имам, сакам два примерока. Стефан не чита книги. Ако Стефан не чита, ја читам Gold Show. Не, види. Мислам, ја не би го промовирала издавачот и било што. Не, зашто и значи, кога телото вели не, ова е одлична книга, токму за тоа што тебе ти се случува и тебе се јава во моментот што ти се случува со гласот. Ова се се предупредувања, мислам да не звучам како некоја стара тетка, иако сме си тетки, нели? Велиш од замор? Психички? Или? Не, ќе си прочиташ и ќе видиш. Телото ги дава сите информации повели за тебе. Не сум напишала посвета, од кога ќе ја прочиташ, ќе ваши. Важи, ќе ти напишам посвета. Во суштина, дека телото не предупредува и ни укажува дека треба да запреме или дека нешто правиме како погрешно. Што не треба, дека нешто правиме погрешно. Мене ми се случи тоа со коленото, кога ја не запирав со вежбање, си го повредив коленото и морав да запрем. Така да слушајте си го телото, а и ти тоа што го правиш, што ти се повторува, ке да треба малце да одмориш. Тука треба... ми се мене во клиник. Знам, знам. Тоа на инфузии секој ден ако треба. Не се даваме. Како покисла мачка беше. Знам, го видам. Е, ќе му напишам на зоки.
Ајде. Пиши му посвет. Што ќе му пишеш? Да не смееш. Да не смееш. Смееш и радуваш. Уште. Долго. 100 години. Долго. 100. 100 години. Срцки. Може да се ај продолжен векот на уште 120. 120. 120. Уште долго. Уште ќе водиш. Најмалку. Не се мисли ке збори за Агнес. Најмалку. 120 години. Нема мисла без Агнес. Ја мисла дека Агнес ме труеш. 100% ме труеш, Агнес. Не ја зборувај, затоа ти жари во гласот. Не клавај во грло сечиво име. Да разбориме, малку сакам за новинарство во Македонија. Не, ајде, ја пашам ова. Ајде, мрите тку. Ајде. Дали се смири со Мија? Ние со Мија сме супер, ние не сме ни биле скарани. Што беше таа кавга? Не, тоа беше исклучително шоу бизнес програма и мислам ние од исто место бевме во бекстејдж бевме. Така да, тоа си беше што се една приказна која што завршена тема. Зна, зашто вие од минатото сме ми вадите? Ти знаеш кај дојде. Не, се, знам кај дојде. Читаа книга. Да, зашто. Читај си книгичка. Не, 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 каже ни што се случи помеѓу Мија и Саша. Не, значи, јас бекстејдж отида на МТВ, јас тогаш останав во Сител телевизија. Имаше како се викаше тоа шоу? Твоето лице звучи познато, мислам дека беше при што мојот изговор беше погрешен на на кого беше, не е битно, значи погрешно изговорив нечиво име на странска пејачка и прошто нели го имавме он моментот од страна на Мија, нели девојкава не знае да зборува или било како и нема никаков проблем. Значи, меѓутоа јас тоа го почувствував лично заради тоа што јас бев дел од бекстејдж и некако се почувствував. Бевме колешки, меѓутоа веќе во тој период се разделивме, односно се разделивме бекстејдж, отиде на МТВ, јас останав во Сител телевизија и некако се почувствував нели неубаво и сметав дека треба да напишам еден така подолг пост на Facebook, меѓутоа без никакви навреди, со целосна почит кон тоа што сме го имале како бекстејдж, кон почит кон и кон Мија и кон сите, што и како и дека ми е жал за тоа што нели еве сме дошле до ваква ситуација, значи да се ти била срчкаме. Во твојата беше, да, беше Мија, да, и ден денеска сме си супер, така да. Срцка е Мија, мора... она е толку автентична, невидена. Да, оригинална. Мора да те прашам за една лепотица што ти беше гостинка знам, од Парис. Знам, јас, дојде момент од јасака, фа мај. И после тоа те испљука дека камерманите не биле, не било добро светлото. Како се викаше? Марија Пјов, Марија Плевнеш. Плевнеш. Па она не е дебела. Шо очекуваш, ја не знам. Не е дебела, зоке, тоа е елегантно пополнета. То кави путки има, мечка. Те молам, не збори така за господијата. Значи, вака сега. Што се однесувам до Марија, јас можам да кажам само од аспект на тоа каква гостинка била и ќе се држам до тоа, заради тоа што јас неа во такво светло ја знам. Што се однесува до гостинка, Марија Пјаманов беше фантастична гостинка. Го испочитува терминот кога треба да дојде, го испочитува концептот на емисијата и покрај тоа што нели ние го имавме Стефан, кој што ја правеше имитации нели на нејзина сметка, дури и се вклучи самата, дури и се зезаше на таа тема. Тоа се супер. Се беше тоа супер и јас до тука можам да зборувам. Зашто ги испука камерманите? Понатамошниот како почна, беше одлична гостинка, дој на термин договор. Ама тоа е многу важно. Оде вик на Марита, каде дојам. Не, треба да сакам да ги види. Ние од наш аспект знаеме колку е важно да дојде гостинот на време и да го почитува концептот, односно да не почне да се мршти или да почне да негодува заради тоа што на него не му одговара. Или како што ми викаш, ти знаеш кај си дошла, знам кај сум дошла, токму така. Меѓутоа и исто пак ќе кажам, нема глупави прашања. Може да има глупави одговори. Да. И тоа е секогаш така. А зошто ги испука нејзиното? Значи пак ќе кажам, тоа си е нејзино. Тоа си е нејзино. Тоа си е од нејзина страна, ние како продукција, нејзина комуникацијата со неа ја имавме позадински и секако и кажавме сите замерки кои што ги имаш слободно можеме да ја продолжиме комуникацијата јавно нема потреба и никогаш ја знам дека она ги објави јавно меѓутоа не исклучително знам дека ви сима ди заканувано исклучително не ми се заканува никој има информации некој дека пишувал Константин Никелас. Не, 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 не. Намерно така светлото да остане дебела. Да. Она тука не носи. Тоа е перцепција. Тоа е перцепција. Јас видела многу дебела најверојатно, се фрустрирала.
Тоа е јас може да нема да се допаднам сега дома кога ќе се видам, меѓутоа со Мелита се договаравме за емисија. Со Мелита се договаравме, мислам, меѓутоа не успеавме да се договориме. Не, добро, добро ворет и ни каснеле, имало гости кои што каснат. Значи јас сакам да кажам дека секој од гостите можам да го коментирам врз основа на тоа како он се однесувал во емисијата. После емисијата тоа не можам да контролирам. Јас не можам да ги контролирам ниту коментарите кои што ги пишуваат на Facebook, ниту па можам да коментирам после тоа што они ќе си најдат замерка. Значи во моментов и мене може нема да ми се допадне тоа што ја ќе го кажам. Во моментов па да речам Зоки ме наведуваше да ја тоа зборам. Сум била во ситуацијата, значи можам да кажам вака или вака. Така да тој коментар е завршен што се однесува добро, за мене. Добро, види, твојата емисија мене многу ми се свија. Некако баш го погоди концептот во време кога стана многу популарни и подкастите низ целиот свет, каде што се коментираат различни тип, различни теми. Еве, например, сакам да спомнам што мислиш на на емисија во која што ти беа Марио Рангеловски, Вона и... таа емисија одлично што ја спомна. Кажи ми го прашањето. Ми беше битно ми, еве, како ти реагираш како водителка, дали добиваш, дали имаш некој притисок од гостите, бидејќи се случуваат такви полемики после тоа, нели, у јавноста. Ово е било право, тој било во право. Не. Дали некој тебе те окрил, бидејќи на мене и Зоки многу често не се случува, да сме ние криви за нивните одговори? Не. Не, фала Богу до сега не, затоа што пак ќе речам јас, можам да одговарам и можеме да зборуваме тука додека сме во емисија. Надвор што ќе се случува, не е моја одговорност. Мислам, на вистина не. Значи, пак ќе кажам, енергијата беше прекрасна во таа емисија. Јас дознав многу работи за младите, дури имаше и одлични заклучоци кај што они викаат дека нели на нас можеби ни фалат и менаџери, меѓутоа многу повеќе ни фалат и текстописци, аранжери и композитори, заради тоа што пак од друга страна дали сега не постои предизвик за дали не простои пејач предизвик кој што ќе им ќе ги натера да творат за него или пак на вистина како што рече, сега не знам која даде таа изјава, премногу сме ефтини ние овде, односно немаме толку пари да ги платиме тие композитори, тоа не знам, затоа што не сум во тој свет. Меѓутоа веројатно држи вода. Ние го имаме еден прекрасен Дарко Димитров кој што прави такви хитови, значи и во Србија, и во Албанија, и на Косово, значи тоа е прекрасен. Да. Зошто одлучил, веројатно соработува и со нашиве, меѓутоа сега зошто не прави по голема масовност на продукција во Македонија, тоа е негова одлука. Дека фалат текстописци, веројатно фалат затоа што нема нови песни или пак недоволно се промовираат. Факт е дека на нашата македонска музика и фали инфузија. А и фали ли новинарство? Истражувачко новинарство и реално новинарство и фали. И го нема тој предизвик кој што ние сме го имале први да ја најдам Каролина, да иземам изјава, прва да отидам на Екзи, заради тоа што сега се можам на Фейсбук и буквално е копи-пейст новинарство. За жал, од статусите прават приказни. Дури воопшто не се ни обраќаат за интервју, затоа што е многу полесно. Се уште постојат добри новинари, новинарки, кои што работат во весници. Една Милица Джаровска Срцка, значи, она е прекрасна и секогаш, значи... Она си легенда. Секогаш, значи, се обраќа за интервју. Она ќе го прочита тоа статусот што бил, меѓутоа нема да го пренесе, туку рече, ајде сега да го искоментираме сето тоа. Тоа е прав новинарски пристап. Значи, постојат неколкумина Весна Меленковска. Весна и Весна е Срцка, да. Значи, они сите се обраќаат новинарски и сакаат да направат приказна која што навистина се чита. Сонја Меленковска. Сонја, исто тоа се тие легенди на новина. Ете, така. Па види, мене ми се допаѓа и Дуле Мичич. Туле ми е исто така. Александр Наков. Такви, да. Александр отиден или мене, во други денеска, води. Мене денеска, ми е многу криво, што веќе не постојат млади новинари. Пред се егото е многу големо. А за новинар да бидеш, бидејќи јас сум бил од таа страна, не смеш да имаш его. Пример, имам една ситуација, слободно ќе искоментирам. Бекстејдж беа на промоција, на Ивона промоцијата. Добра. Поминуваме ние таму. Поминуваме, како се каше човеков. Бив. Од кој од? Новинаров што има, не знам како се вика. Ајде, ние на вас ќе ви дигаме ред. Но. Дали ќе ви, ние ли на вас ќе ви дигаме ред? А чеки сега да те прашам, заради што ти сега го спомнуваш него?
коментираме новинари млади. Не го криваш рейтингот на него сега? Па то би мен, ама види, тоа е поентава на наша работа. Зошто не ли, да види не? Ги млади, бе. А зошто да не? Е, гледај се на теткава и на тетка. Ама тоа е ние класичен... само си ги фалевме нашите колеги, не ли? Јас ке го пофалам, тоа што заслужува. Он младиве видиш, брат. Тоа што заслужува ќе биде пофалам. Ама немој да бидеш ти како него. Ис си како него, па што ти ја да ги исто, истото го спомна. Зашто? Па затоа што не исто го спомна. Не, смееш да имаш мислење. Има едно правило кое што вика, ако немаш ништо добро што да кажеш, боле не кажуј ништо. Зашто не мораше така не, да го кажеш? Не, не сме шоу бизнис. Мене ми беше поентава дека не сакам аз него да го народам или нешто. Како млади луѓе, јас сум сега таа генерација, треба си го трнеме егото и да не постои тоа јас тебе ти дигам или ти мене. Во моментов можеби, јас сум погледан. Во моментов ти имаш его. Да се докажам. Него ме до плафон. Како ја мега кога ние ги спомнуваме сите, ние на сите им даме можност да се искажат. Ајде, не, сега знаеш, колку... Наведи ми тројца од твојата генерација кој што можеш да ги спохвалиш, новинари, односно... Па нема. Нема. На моја генерација. И како нема? Ева ќе ја спомнам. Или подкастери, на пример, од твојата генерација. Подкастери само Мандар, никој друг. Кој треба да го спомнам? Бомбакис, тој сакаш? Таму си била ти. Не знам кои се други генерација. А извини, Иван Неделковски е супер. Иван Неделковски е супер. Топ е дечкото. Не ми текнуа друг. Сакам да кажам што ми е поентава. Не е битно его. Не зборам дека јас сум најдобар или некој друг. Поентава што е, ако и да се коментираме, да немаме момент на размислување дека некој некого дига. Туку и да те спомнам во лош контекст, не е битно да работиме. Едноставно да соработуваме. Мене тоа ми е. Има класичен шоу бизнис ако ти и Мија што сте направиле тогаш. Меѓутоа тоа ќе си го памтиш ти цел живот? Не, било поминало, детска работа и готово и работиме. Мојавето од ми е што у ваше време са тие што ги спомнавте по возрастни новинари и патувале за да им зимат на звезди интервјуа, се труделе, стварале приказна околу нив, а денеска знам, испод части ме да кажа дека во моментов Стефан е супер или Јанко Петко Станко. Затоа што они сметаат дека поради... Чеки сега да те прашам, од кого тебе ти треба потврда? Дека ти си супер? Не зборам за потврда. Ама зошто ти е битно? Не, еве сега рече треба да им кажа дека е супер. Од кого ти треба потврда и заради што тебе ти треба потврда од нив? Не зборам за потврда, зборам за соработка. Да има естрада, да има приказна, да има шоу бизнис, да ти земаат интервјуа, еден со друг да соработува. Еве Давид, не сум го сакал пример. Давид Давидовски. Вчера сме се скарале, тоа е на емисијата кога беше он. Добре. Он ме повика, бе вчера, пак се скаравме. Соработка сакам да кажам, нема потреба да има его. Умре моментот, по бе тоа... Бе се скаравме. Не, ништо лично, си направивме шоу бизнес и тоа е тоа. А дали мора шоу бизнесот да се заснова на кавги, не, на трачеви, на глупости? Не постои ни позитивно, сакам да кажам. Може да постои замре, позитивно. Замре, работа на тоа дали се пријатели едни со други. И толку. Не мора да сме пријатели, можеме да се почитуваме и можеме, значи, да градиме заедница во која што не така, мора да се хејтаме. Тоа не е поентата. Да, ама види, ако он тебе те исхејтал, односно, ти рекол, не ти го кривам рейтингот сега, не знам каква била ситуацијата, да не биде дека нели сега го навридувам дечко. Мога да кажеш да шалја, мислам, а? Не знам каква кога? Била ситуацијата, види, нели? Види хејтање, зашо го кажаш хејтање? Не знам каква била нели ситуацијата. Нели мислење да имам за некого? Зашто да е хејтање? Не ли работава ни се сведува понекогаш и да коментираме некого? Дали е позитивно или негативно, не значи дека е хејтање. Јас имам мислење. Вака сега. Не мора да биде валидно. Мене ми е многу криво кога некогаш за да се истакне некој себе си, треба да го понижи другиот. И тоа е најлошиот начин на себе истакнување. Да кажам дека некој е лош, за да нели биде дека јас сум супер. Тоа е најлошиот начин за себе истакнување. И мислам дека тоа владе сега во овие кругови, повеќе владе она навредувањето, ја него ако го навредам, тоа значи дека јас сум болен, дека ти си исти. И бетер. Епа нели? Кога јас кљукам со истото кљукам. Не бе, никој не кажа дека е болен, мислам конкретно со ситуацијава. Ти викам, зашто да немаш мислење, јас и Зоги константно си коментираме, немаш потреба ако веќе се бавиш. И си трошите бавиш, енергија на такви човечиња место бавиш, да си креирате идеи. Види, пак ти кажам. Што ти е потврда? Кој го следен го најави? За да ти биде гостин, кажи ми. Толку, мугабетот е завршен. Да. Окей? Толку. Нема више што да коментираме, ме разбираш. Градиш бренд, брендот всушност е исполнување на очекување некое. Значи, веќе си изградил очекување, така? И сега држиш се до тоа. Не се спуштај на друго ниво. Си имаш ниво кое што и нема потреба
Што за ќе се расфрлам и ќе одам. Секогаш ќе има. И тоа сум ти го напишала. Јас секогаш на Стефан му пишувам, не му се јавувам или не му кажувам јавно, не му пишувам јавно заради тоа што сметам дека не, јавно го плюкам. Дека така треба и му викам кучињата секогаш ќе си лаат, камењата секогаш ќе се фрлаат. Твое, дали ти ќе ги земаш камењата и ќе си градиш вака зиту кој што нема да те гледаат тие кучињата или ќе земеш па ќе маваш по секое. Ти наведни се, кучева може да те кусне, така ли е? Односно да те наведни се по друго, ете ти. Вајда младост, лудост, а? Младост, лудост, меѓутоа ми се допаѓа таа бунтовност затоа што јас сум ја имала таа бунтовност. Јас на пример ќе ти кажам, ја не гледам на тоа, едно е ефтино препуцавање и навредување, а друго е да имам став и мислење. Јас така гледам на тоа. Ворите да имаш став и мислење, меѓутоа не секогаш мора да го кажеш. Тоа доаѓа со искуството. Дали е така, Зоки? Така е, така. Значи не секогаш. Знаеш како? Не, знаеш како? Понекогаш тишината многу поише зборува. На пример, ако зачутиш на коментар, нема да знаеш што е сега. Сега вика дали овој а сум го средил, па го нема после 2-3 дена. Чекај бе, овој да не ми спрема некаква активација. Не знам што се дешава. Аха, чекај шум се чути. Чекај бе да не ми спрема тужба. И тоа е легитимно право. Тишината некогаш е многу погласна отколку твоите и зборови. И делата зборуваа. Значи, најдоброто замолчување на некого е преку дело. Зашто ти спомнав сега, момче, кој ти е следен гостин? Така си е. Затворил тема на све. И нема потреба да дискутираш понатаму, така? Така е. Ето, така. Е, вика, дали, како го испофали? Вика дека си му тепала. Не, не, не. Стефан, не дозволува да те советува во твој... Не, апсолутно, например... Не дозволува да те советува. Не, гледај, јас ако гледам ново. Јас гледам на тоа дека јас сум толку на почетокот, што јас можам само да учам од тебе. Значи, ти си поминала сито и решето, и сад затоа зборам едно актуелност, гледаност, или што и да е во моментот, дали некој поише или помалце, ние, мојата генерација, затоа мене од аспект дека ми е криво што немаме такви приказни како вие што ги зборувате цело време, дека треба малку да се свестиме како млада генерација, окей, младост, лудост ќе се коментираме. Меѓутоа, од друга страна, дај да соработуваме, а не да биде тоа ефтино препукување на кое што ќе штети. Мене ми е чест што ми посветуваш време и внимание да ме советуваш и може би си управо, може би јас, секој си има право на секако, како ќе ги гледа тие. Да кажам... Јас сметам дека шоу бизнесот треба да има крв, крв а, од аспект да. На тоа што ние сме тука за гледачите, треба ги забавуваме. Едноставно да го држиш нивото кога коментираш некога да не биде просто и тоа е. И мора, она кое што јас го кажав на почетокот како мала кога сум го стекнувала искуството, мораш ти сам да си го стекнеш искуството така заради тоа што колку и Зоки и јас да ти кажуваме и да те советуваме, мислам дека и на Зоки и на мене улогата сега на младите генерации ни е некакво менторство, Зоки? Да. Нели? Мислам, ние сме звезди во залез. Не бе, залез. Не треба така. Не, така, и мене ми е не се зеза, меѓутоа мене ми е многу драго кога се појавуваат млади генерации и секогаш сум тука да ве поддржам и затоа и ве викам во емисиите, сите, значи и до еден, затоа што сметам дека на вас се станува светот. Не можам ја ниту со мојата енергија, ниту со моите сваќања, ниту па можам со брзината на мислата веќе да ве стигнам од име. Тоа што си хороскоп? Рибичка? Риби. Риба во подзнак сум рак. Рак. Ето така, на назад сидам. Јас сум лав. Мене или шобев друго, такво нешто мене тоа ме прави да коментирам бунтовник ме прави. А ти си срцка, ти затоа не можеш. Ти си повлеча, хај си риба па и рак. Сега се разбравме. Ама види, ракот има клешти. Им. Кле, ракот има клешти, не дај Боже да те шчепи со клешти. Викаат за пратеник си бил. Јас? Не, види, пратениците, не е добро да сум за пратеник, затоа не, што они не млат... можеш, не си... Не, они млатат празна слама. Ако млатам празна слама и ако така добиле впечаток, онда стварно е лошо. Викаш? Еве ми дадоа парички да се гласува. Да не испуштам. Лазаров, кјути учи, кофи вајбс 2.50. Фала ти, брато, учам. Значи, се учи да дека си жив. А знаеш што дава 2.50? Па да учам. Зашо не 250? 200, дајте нешто да му купиме нови учебници на Стефан, да, нема. Конкретно прашање. Дали сметаш дека кариерата на Јелена Карлеуша е правилна? Јелена Карлиуша во рамките на шоу бизнисот и на тоа што го тера, она си го тера совршено по книга. Затоа што сака да биде... Еве, она коментира, се кара, стандардно е во драми и скандали. По мој критериум не е правилно.
Добро. Тоа е по моје искуство и по мој начин на коментирање, заради тоа што не мислам дека кариерата исклучиво треба да се гради на скандали. Постои еден Здравко Чолич кој што не е граден на скандали. Кажи ми еден скандал на Здравко Чолич. Не знам, до душа значи, може има, поима нема. Постојат звезди кои што не се изградени на скандали. Меѓутоа, постојат и вакви, но она го нашла побрзиот пат на стигање до медиумите, кои што е скандали. Другиот е малку побавен, меѓутоа мислам дека е многу потраен и многу попочитуван. Се слагам. Океј. Сакам да отвориме една тема. Мислам дека е многу убава сега да се спомне за кампањата во која што си, за булинг. А, ти благодарам. Да. Мислам, еве голем поздрав до Мак Петрол и Крени Глас. Нели не соработуваме од кејф, од срце го кажувам, бидејќи е многу потребно во денешно време да се збори јавно за булинг за малолетни лица кои што се случува нели во основните училишта, за тоа е кампањата, ако не грешам. Да, да, да. Кампањата е за укревање на свеста дека булингот веќе на големо е влезен во училиштата и дека веќе тоа не е само детска игра и не е тоа само проблем кој што може да се реши туку така, односно дека ќе помине, него веќе станува генерален проблем за кој што институциите треба сериозно да зборуваат и да размислуваат. За жал, верувам дека ова е поттикнато и од уште еден случај кој што се случи во нашето соседство, во кое што на вистина сите нас не само што не загрижи, туку и не порази како општество, дека не сме, дека правиме нешто погрешно. За да имаш дете мало кое што ќе се осуди да направи такво злосторство, значи дека нешто погрешно правиме во системот. И дека нешто длабоко е многу лошо. А од друга страна, кога зборуваме за булингот, од друга страна, кога зборуваме за навредите, ние треба да бидеме свесни дека станува збор за дете кое што го прави булингот, односно нели врши насилство и жртва. И ова друго, прво во дете е жртва, не знаеме како. И не смееме прво него да го нападнеме, затоа што нападот предизвикува одбрана. Неговата одбрана е уште посилно булирање на ова другово дете. Значи, кампањата генерално е да се освестат луѓето, да почне да се зборува и институциите да почнат да работат. Не да му викаат на детето, ако е машко, срамота е да плачеш. Во рете некогаш да се врати, машките може да се истепат. Но ако тоа предизвикува промена на карактерот кај детенцето, машко, женско, тогаш сериозно треба да се запрашаме што се случува и треба да се осврнеме на тоа да се грижиме за нашите деца. Оваа кампања јас лично ја доживувам како обраќање кон родителите и кон наставниците. Затоа што некако низ целиот процес наставниците станаа многу помалку авторитетни. Дали тоа е заради родителите, 100%. Кои што доаѓаат во школа и викаат ти ли на моето дете? Значи, наставникот дури да го, нели, да го подудри, да го подчукне или одакво, насилство врз деца. Значи, јас не викам дека треба да се прави насилство врз деца. Меѓутоа, наставникот е авторитет. И татко ми, мајка ми ме викале, да, го нема, меѓутоа, мора нешто да се направи. Но, сепак, апелираме до институциите. Ние не сме институција, ниту јас, ниту ти, не смееме да ги превземеме тие проблеми кои што се институционални, така? Па ние да ги решаваме. Твоето обраќање, Боби, постоеше? Постои, да. Постои. Тоа се сите реални приказни. Боби. Да, Боби постои, тоа е... Нели, името е измислено, да, тоа е дете со дислексија. За жал, во системот... Знаеш, те пратев, како го разкажуваше тоа, многу тажно. Тоа е реална приказна, еве ден денеска сежам. И мене ми е многу криво за таа мајка, која што бараше поддршка од наставниците, и која што бара да го испрашуваат усно. Затоа што не може да, нели, да му го читаат прашањето и викаат... Е, во таков случај, па другите ученици ќе бидат понижени зашто они да пишуваат, а он да одговара уст. Срам да им ја. Значи, тоа е, како да ви кажам, таков одговор на човек кој што работи во образовна институција, не смее да се случи. Значи, тие наставници, они секако се, мислам, постојат прекрасни наставници да не зборуваме. Значи, не сакам да генерализираме. Да, да. Меѓутоа, мора да се укажат на проблемите кои што постојат и да се кажуваат со вистинско име. Многу е важно. Се што ќе се каже да му се даде име. Ова е, го тепале детето, го тепале детето.
Не се зезале, не се закачале. Вие на детето му ги... школа сега и наставничка што продаже дрога. Ма... Ако ви текнува дека имаш и таков случай во аеродром. Тоа се страшни работи, значи целата држава се базира на образование. Целиот систем на функционирање изминати 15 години, однос наставник, родител, дете е катастрофален. Прво самите деца добиваат премногу сила од родителите, наставниците, еве татко ми е наставник. Оне предава во основно училиште и во основно. За татко ми е некоја си друга генерација и има изграден авторитет и гледам дека и покрај тоа што музичко предава, музичко е предава кој што секогаш деца не обрнуваат толку внимание. Меѓутоа, точно гледам дека има наставнички, помлади, наставници кои што пред се имаат страф од родителите и може би темава може и треба да се насочи кон воспитувањето на родителите кон децата. А тоа сакам. Јас сваќам дека има секакви персони, нели, и наставници кои што не заслужуваат никаква почит, меѓутоа кога ќе му кажеш ти на детето дека треба да го почитува наставникот, еве утре ќе имам јас деца, јас исклучив ќе го воспитам така дека тој таму треба да му биде пример, затоа што му е првиот учител во животот и му ја објаснува, тој го доближува првпат со животот и со се она што ќе се соочува. А децава денеска нема никаква почит кога поозрастите. Мене кога сум бил на слободно ќе си кажам кога сум бил копиј, ме праќале по стариве кога сум ја гледал фудбал со заушки, односно со ластици да зијам вода. И толку. Сега на помалот дете да му мамнеше на ластик, насилство, ти ќе идеш у затвор, така да некои такви вредности денеска да му се да му викнеш на дете на улица време, помало. Време е да се вратат вистинските вредности во општеството. За жал, на тоа треба да апелираме. Извини, најблизо, да, време е да се вратат вистинските вредности во општеството и колку што можеме да апелираме, еве и преку вакви кампањи, и добро е што има ваква кампања која што е направена за и општествено одговорна кампања, затоа што најчесто компаниите кои што нели прават нешто како општествена одговорност нели во рамките на своето предпријатие, на својата компанија е донација. Донацијата е нешто еднократно и донацијата е нешто кое што се дава, поминува, дали ќе биде детско игралиште, дали ќе биде, ова е веќе на ниво на држава, освестување. Јас мислам дека ова требаше да го прави државна институција. Значи, ваквата кампања треба да ја спроведува државата. Не треба да ја прави. Ти си имала некојаш булинг во школа? Јас не сум. Не сум доживеала, фала Богу, не сум доживеала, меѓутоа сум била сведок. Но еве, случајов ист кога на пример, тешко име на тие деца кога гледаат некако да го булираат. Ако застанеш на страната на булираниот, го јадеш. Го јадеш, буквално. Е, и тоа е многу многу важен момент како да им се пристапи на тие деца кои што сакаат да го заштитат тоа дете, а да утре не биде одбегнат. Булинг е, да се разбереме, булинг е или и одбегнување на тоа дете да се дружиш со него. Го изолираат, ништо нема нити да го истепаат, нема ништо да му направат. Меѓутоа го изолираат и му ставаат црта и му викаат со тебе не се дружиме. А зашто го прават тоа? Ајде, зошто го прават тоа? Тоа произлегува од дома, тоа произлегува од дома, фрустрација. Фрустрација, еве на пример, јас ќе ви кажам со нели сум имала разговори со дечиња кои што се од мултиетнички школа и плус нели тука кај што живеам јас, па имаме и приватни училишта во кои што има дечиња кои што дома живеам. Okay. Близо има приватни училишта во кои што нели има и деца кои што се нели црномурјасти како што викаат и така натаму, и сега јас го прашувам едно тие викам како се вика црнчето што учи со тебе? Кое црнче? Па викам имаш викам едно црнче викам во ваквото. Не знам кое црнче. Он не го доживува така. О, Матијас, он не го доживува така. На него му е ист. Он си го доживува, знаеш, нема никаква разлика, сакам да кажам, бојата. Значи во бојата, ама тоа е до воспитувањето до родители. Добро. Они не прават разлика. Да. Дали некој е од ваква раса, дали некој е од друга вера, не прават никаква разлика. Ја прашувам, слават ли они Божик? Па не знам, валјда слават. Значи, ама тоа пак доаѓа од дома. Многу е битно од дома. Ако ние, знаеш што, многу е голем проблем кога ги учат децата да препознаваат богат од сиромав. А да не препознаваат добар од лош човек. Он одма ќе ти каже кој е богат, ама нема ти каже кој е. Јас ќе ти кажам. Мер, јас сум имал клемпави уши до 18 година. Види се, знаеш ако сега скрос можеме да се смееме, сега малце посериозна тема. И јас доживував сега булинг. Ја не сакам се лигам, не било тоа булинг, да. Ама ме заебавале цело детство, да. И клемпави. Какви шишки имаш? Имав подолга косичка, си и криев ушите.
добро да. И ја па, знаеш како викам, некои ствари се нормални, се дека има некоја си граница, тие прекари што си ги смислуваат да. Децава и така натаму. Ушле. Много е битно, много е битно. Овој ти прави булинг на 50 години. Овој е ненормален. Не, но е важно. Овој ти курина со тапија. Во однос на булингот, многу е важно тонот на кој што е кажа. Усла, усла. Гледаш како ти се смешка, ама тоа не е, тоа дури е симптоматично. Зоки ми е пример како не треба. Тоа ти е ласкање. Он во моментов ти ласка. Да знаеш, се разбираме. Да, да, докажи. Зоки, кога ти падна косата в живота? Косата од стрес, која татко ми почина пред 8 години. Келјав, еј, Дорчик, извини. Немој. Треба, има ниво на кое што. Ама, стеже, знаеш, ја... Не мислам кај ќе продолжи мојот. Булингот, сериозно, во школа, не го доживував. Така? Затоа што бев богат. Така? Така. Мене градробата ме вадеше. Значи, јас во школа, како ти објаснам, среќа, фала му на Бога, што татко бил богат. Видиш? И јас во градробата се вадев. Носев најскапи работи, од леви до монтки, до јакли. Тоа ти било оклоп. Оклопот беше тој. Ете, така. Така, тоа беше мојата одбрана. Не може ништо да ми кажат, зашто татко ми носеше дома у школа со најнов голф, у тоа време. Ја дотеран, татко ми директор, тоа ме изведе. Да не беше тоа, готов бев. Да си ја завршам. Реално? Да си ја завршам мислата. И ушите на Стефа. Уши, вахо бе, вахо, трц. Нешто беше многу битно за мене во тој момент и мислам дека е најбитно. Муабето дома. Како домашните во тој момент и колку тебе ќе ти посветат, затоа што мајка и татко и да не им кажеш приметуваат што се случува со тебе, како се случува. Извини, ќе те прекинам за да не ми одлета мислата. Да, само поблиску. Да, родителите во тоа време, кога им се посветувале максимално, денеска за жал, ние сите сме со помагалата и многу повеќе се посветуваме на себе си, односно си тераме, детево си чути, таму си игра и не им се посветуваат ова. Знаеш, знаеш што работат? Изместени се традиционалните вредности, кои што ги изгубивме изминативе неколку години, зошто е, веќе останам на гледачите да проценат, за кои што Зоки ми вика, кога кажам, нека сум ваморавец. Така да... Е, и тоа е изместена вредност. Изместена вредност, значи, тотално. Комплетно изместена вредност. Зашто да умреш? Читај си книгиче. Шо се? Е, Стефан, да. Убав бил. Ама убав бил, Стефан. Па убав сум бил, да. Не, искрено не си... Баш сладок. Ама убав се? Ја до своја 18 година, јас, например, имав само едно девече со кое што сум се мурал. До тога, не, искрено, јас си кажам на таа тема... Ој ми прави булинг вечерата. Не, ти прави булинг, ти ласка. Мене ми сметало многу, наискрено. Јас сум посакувал... Ови ми е Гол Арсев, поздрав до него, заедно израставме. Јас едве чекав да... Ама исто те убав, види? Да. Јас парите од матура, 450 евра сеќавам беа поплат, чекај моритетко. Ми беше најголема желба да си платам операција за уши. И стварно од која си платив операција за уши, мене ми се промени живот. Ајде да те прашам за штедењето на парите, какво ти беше чувството? Кога ги собираше и кога ги доби. Најстреки на цел свет. Мене мајка ми не ми даваше да си направам операција. Ете така. Јо ти дадам, викам, жена ке направам шо саха, нека е полнолетен. Гледаш, да. Понекогаш дури и ние родителите, од што сме премногу заштитнички, нели? Например, како го гледам тоа? Јас како мајка сакам да ти кажам дека си ми убав и вак, нели? И затоа не сакам да ти дозволам да се оперираш. Меѓутоа, ја не знам твојата слика. Да. Кој што ти не се доживуваш добро и треба да ти дозволам ти самиот да го направиш тоа. Е, сега ќе кажам уште нешто кое што па е многу интересно за сегашниве генерации, кое што е супер. Например, оние кои што носат протези се главни фраери. Сегашниве. Значи, оние кои што се со тие, како ги викаат, металните сега? Они се главни фраери. Не знам како име. Меѓутоа, многу е интересно, затоа што немаат никаков проблем да ги носат. Во моје време, тоа беше робокап го викаа, шо да ти кажам, да. Или, например, со наочарите на времето, тоа што носиш, тегли, не знам што. Сега тоа е фраерско. Абе, сменете се. Така е слики. Види кога е вклемпав, гледа. Па не ама нема никаков проблем. Гледаш, он вика гледај колку бев клемпав. Перцепција, јас тоа не го гледам. Перцепција. Тоа е перцепција. Па тоа е комплексот фактички, човек што така. Гледа. Мене ми е исти, детенце. Да. Ама не му биле толку клемпав ушите, но не, он... Не се сликав така да не се гледа толку многу. Ако.
Ако меѓутоа секако сум за тоа, ако ти смета, слободно. Јас на сите ќе им кажам, пошто ми многу пораки имаат праќано така за ушите, апсолутно да си направите операција на уши, поддржувам такво нешто, е сосема безбедно, само не ли информирате се да си направите кај квалитетен доктор и верувајте ми дека до родителите подобро да им дозволите на децата помлади за да не доживуваат да такви моменти по возрастни години. Например, и протеза е подобро. Ставаме на детето додека е помладо, отколку да носи протеза на 20 години. Секако, реално. Секако, ништо страшно не е со што. Се согласувам. Јас преска ја начнав темава за новинарство. Да започнеме малку да направиме сака мовети околу твојава кариера. Сега имаш, можеби, најгледаната ТВ емисија. Какво мислење е имаш на тоа? Дали според тебе имаш? Во време кога телевизиските емисии, поготово од забавен карактер, е такви. Изумреа. Изумреа скрос. Прво ти благодарам, тоа е навистина голем комплимент ако е така. Е. Ако е така, ти благодарам. Јас се уште мислам дека не сме го достигнале врвот кој што очекувам да го достигнеме, дај Боже. Меѓутоа, мислам дека со тоа што се емитуваме на сите канали, ке речам, значи и на YouTube, и на телевизија, и нели не има и на социјалните мрежи, мислам дека заради тоа достигнуваме до широк круг на публика и ги опфаќаме сите останати. Но ќе бидам искрена и ќе кажам дека заради постоењето на вакуумот, односно постоење простор во кој што треба да се појави, да има емисии, а ги нема, може би и заради тоа оваа емисија испливала на површина. Меѓутоа, за не сакам да кажам дека е најдобрата и таа класификација дека е најдобар и дека е на врвот и така натаму, не ми се допаѓа тоа што значи дека нема подобро. Ти си скромна. Не, нема подобро. Секогаш сакам да има подобро. Значи секогаш сакам да се напредува. Сакам да има и сакам затоа што за да напредува човек во животот треба да има секогаш еден пред него кој што трча брзо за да брзам да го стигнам. Точно. И треба да има еден позади него кој што брзо трча, а ја да трчам за да он мене не ме стигне. Оти запрам ли? И двајцата ме согазија. Што кажуваш ти, не го на времето кога беше ексклузив? Бекстејдж. Фаци. Така. Може би, тркавме и бевме најдобри. Тоа е поентата. Оти не можеш да бидеш најдобар ако немаш конкуренција. Така. Може би преска не знам доволно да се изразам глуп Стефан. Не, тоа го зборам. Не, не, тоа го зборам од младиве од толку големо его што на сите ни се создаде, почнавме да немаме конкуренција. Дај, не, тоа го зборам. Дај Боже да работиме сите за да имаме причи како у ваше време. Ајде зочко, сите брзо, Ваучер Чич, сите јас да пишувате и фала ви на 92.800 сабскрајбери, уште 200 до 93.000. Ајде брзо, јас. Што јас треба да пишувам? Сте треба пишувам, јас ти ќе кажеш стоп. Па нека пишуваат нешто друго. Па јас. Ај, осте уште 2-3 Ваучери за крај која ќе посветиме 10 минути на нив. Ај, чисто прашање. Ај, после тоа. Кажи стоп, Снежај. Кажи Снежај стоп. Максим Стојановски добива ваучер од Divian, кој што ќе може да си го подигнеш во аеродром. Ајде, Снежај. Ајде, два ќе оставиме за крај. А, два за крај. Да. Добра, две за крај ќе оставим. Пишува да го следа книгата, кога телото вели не. Да, тука имаш приказни баш од луѓе, ќе си ја прочиташ книгата и ќе видиш во суштина како телото ти кажува кога треба да запреш, што треба да направиш. Само треба да си го слушаме телото. Ништо друго секе ни каже. Дали жените се во подреден улога во денешното општество? Не. Мислам дека не се во подреден тема улога. От... Да. Слично на твоите. Тоа е таа тема и одлично е што ја отвараш. Не мислам дека се. За жал постојат нели и некакви средини во кои што се уште се во подредена улога. Јас сметам дека жените и текако сега испливуваат на површина и се борат за своите права. Меѓутоа не сум сигурна дека со добивањето на правата кои што ги имаат, им се олеснува животот. Напротив, мислам дека добиваме повеќе права, ама добиваме и многу повеќе обврски. Одговорност. И одговорност. И мислам дека си правиме малце поише штета, отколку што си правиме корист. Тоа е мое мислење, затоа што се... Феминистка си? Не. Не? Не, воопшто не сум, иако така ми ги доживуваат моите постови, сето оно кое што го пишува. Сметам дека мажот треба да биде маж,
а жената треба да биде жена и да освојува и со женственост и одлуките да ги донесува како жена својата кревкост да ја користи како сила. Ние не мораме да бидеме мажи за да се докажуваме. Не морам да викам, не морам да се тепам за да покажам дека сум силна, нели, затоа што прво нити физички, нити пак гласно можам да го надгласам мажот. Значи ние требаме да бидеме рамноправни, а не еднакви. Не, никако не сме еднакви. Ја имам матка, вие немате матка, дечки, да не кажем друго. Не знам за ке што имам сваја. Не. Ние сме изградени различно. Ние сме изградени различно, дури и мозокот ни е различен, распоредот на хормоните ни е различен. Значи, не можеме да се изедначиме. Врз основа на тоа сметам дека сепак треба да се задржиме ние жените фала до жени. Фала, Господе, да слушам еднаш вакво мислење. Знаеш колку ми фали жена да биде реална малку во денешно време. Не е значи, реална. Тотално се измести. А каква е Марта? Зборам од јавност. А Марта? Марта? Апсолутно исто размисло како не е. Знаеш мене па сега што ме интересира, дали може да функционира еден брак доколку жената е поуспешна од мажот? А, може, меѓутоа доколку мажот ја Деки, прифати ние мажите си имаме малце проблем со егото. Знам, меѓутоа доколку мажот ја прифати, знам такви бракови во кои што функционираат, меѓутоа мажот ја прифатил улогата на токму тоа да и биде поддржувач на сопругата во нејзината кариера и тие бракови одлично функционираат. Мислиш? Да, имам случај таков и фантастично функционираат и тоа е одлично што мажот е помалку амбициозен од жената за да може жената да си оствари сопствената амбиција. Меѓутоа одлично функционираат затоа што така си ги одредиле улогите и мажот ја прифатил таа одлука, односно таа улога. Се ставил во таа улога. Меѓутоа, ако жената е поуспешна, а мажот е фрустриран заради незината успешност, нема шанси да функционира. Нема шанси, значи тоа ќе бидат кавги, тоа ќе биде ја ги носам парите по дома, ја инвестирам, ја ли све да работам и има една статистика која што вика дека, значи доколку жената остане без работа, мажот нема да ја остави. Ама ако мажот остане без работа, многу побрзо жената ќе го остави. Е сега тука кој е битен или кој е маж во куќата? Последно прашање тоа ќе им беше. Ја мислам дека таа ситуација е многу повидна жената, бидејќи општо познато е дека жената секогаш бара подоминантност во однос на во брак, во однос на врска, во однос на љубовен партнер, затоа што не зборам за финансиски, туку жената бара заштита, жената бара до себе маж, а најчесто во таа ситуација кај мажот се создава таа фрустрација, бидејќи секогаш во друштво жената е подоминантна, бидејќи е поуспешна, пообразована и тука доаѓа некој друг проблем. Тоа го кажа, да, тоа да. Го кажа, буквално е така. И затоа, да. Според мене, многу ретко може да успее така еден брак. Ретки се таквите случаи, меѓутоа да. А јас, дека мажот има обврска да ја помогне на жената и себе си да се бидат подршки еден на друг. Да се бидат подршки еден во друг, да. А не да функционира на старински момент, жената ќе биде доматинка и крај. Има и такви бракови кои што функционираат во кои што жената е доматинка и нема никаков проблем со тоа. Меѓутоа е да се прифатат работите. Мислам дека Зоки постави прашање која е тајната на успешниот брак. Значи, така ти постави, веќе ти го одговорам, да. Тајната на успешниот брак, јас не мислам дека е толеранцијата, кој што многу се спомнува. Мислам дека е прифаќањето. Зошто? Толеранцијата е да го толерирам тоа што ти го работиш, а мене не ми се допаѓа. Прифаќањето е да го прифатам тоа што ти го работиш, а мене не ми се допаѓа. Кога јас ќе го прифатам, ја нема да ти мрчам, оти ќе те толерирам денеска, ќе те толерирам утре, ќе те толерирам, а не ми се допаѓа, нели? Ќе те толерирам задутре и после ќе ми пукне и нема. Значи, прифаќање и разбирање. Толерантност да, меѓутоа мислам дека прифаќање тоа е многу поважно. Тизочко, што мислиш на тема? Он вика досаден како искусен, како искушен. Да, он ми прашал сега за некоја, дај некој трач, ајде, се потепа луѓе во 11.30 дојде, Зоки. Гледаш ли? Да. Знаеш, кој ти бил најинтересен гост во емисија до сега? И кој најдосаден? Како почиња трач? Немам досадни гости, затоа се четворица. За да немаме добро, досадни кај, гости. Добро, а кој најинтересен? Не можам, како викаат, мајката се треба... На вас кој би бил најинтересен гостин до сега? Ти? Така. Тони ти Михайловски. Сигурно не си. Тони ти сигурно Михайловски не си. Ќе го издавам јас. Да, Тони е the best. До сега, кажи.
Тони Михайловски до сега. До сега. До сега, затоа што не знаеме како ќе биде. Види, за 10 дена има сериозна конкуренција. Да, така да. Не можам да издвојам затоа што моите гости не е еден, знели, за да го издвојам, за да можам да кажам дека е супер беше он. Да. Се прави една синергија на сите гости, еден со друг си се поддржуваат, си се зезаат, еве како што беше Зоке кога беше со докторот Робе Стојовски и со Јаначковиќ. Таква една фина енергија направи, која што не знам дали ќе се случеше ако беше различен склоп од на гостите, нели? Така да, добре, таков склоп е, еве. Тоа е идеја, што ствари спојувате луѓе кои што се тотално различни. И си легнувате енергиите. Само треба поише да трае. Мислиш да трае? Па добро, телевизиски не знам дали е издржливо толку. Па, 45 минути до 5. Да. Да. Пратам све, па добро, добро, драго ми е дека пратиш. Како успевате да имате 4 гости? Па се обидуваме да ги најдеме. Затоа што, нели, различна бранша, се обидуваме да ги најдеме. И тоа е некој предизвик кој што јас си го поставив пред себе. И се држам до тоа. И во суштина сватив дека тоа може би ми е и она очекување кое што сум го си го поставила пред себе и сега, нели, морам да го исполнам, а ти не исполнувањето, знаеш како, мислам, ти го имаш сигурно тоа чувство, не, затоа што се баеме со... Затоа што веќе си поставил, нели, некаква линија, ниво, нешто, ниво стандарт. Си поставил и сега секој следен гостот и ти онака, леле, дали сега ќе да разочарам, што ќе направам и оваквото, тоа е... Да, па предпоставам влагамо некој бубање од кој што... Сам си ствараш проблеми. Сам си ствараш проблеми. Да, не се реални тие проблеми. Да не сме биле амбициозни и да не сме биле бунтовни, веројатно немало да бидеме на вакво работно место и ќе сме си работеле некоја многу пообична работа во која што нема да треба да носиме одлуки и во која што нема да треба да смислуваме нешто интересно. Нема да треба да идам на суд. Кога треба? Беше? И да, како беше? Многу се радвам што никој не објава што стана досадна темата. Сега бе пред два дена. Добро, и до каде разврската? Па тера, со Господ тирате? Напред. Да, ја гледавме целата емисија сега. Трето рочиште беше. И сега се докажуваме, ќе видиме како ќе биде. Уште се неам изјаснато, мислам, на таа тема. Мислиш дека можеш да го избегнеш тоа? Па поискусно во оваа ситуација сега, да, е, криво ми е што беше прва емисија. Прво имав и трема, второ имав ми технички проблем. Ја искрено мислам, ај изјаснувањето ќе си го ставам за суд. Да, да. Сега кога би се случило тоа, мислам дека апсолутно да. Да го избегнам како водител. Не кажувам дали е добро, лошо, дали значи, дали не значи. Твојата реакција ќе беше иста сега од овој аспект, гледам? Ке си го кажам тоа на суд. Ке си го кажеш на суд, така? Апсолутно не би била. Така? Не. Дали мислиш дека сгреши во одредени реакции кои што ги направи? Да. Ама не сметам дека кажам како што се представи во јавност. Така. Дали сега уште нешто ќе те прашам? Кога треба да одбереш? Ајде. Да ти се случило или да не ти се случи тоа? Да што ми се случи. Така. Апсолутно, сакам. Многу ми е кеф што се случи, мене тоа ме направи. Мислам, не ми е драго што се случила цела ова ситуација, меѓутоа драго ми е што Али не сметам дека сгрешив. Не, сакам да кажам, не ми е драго што се случила таа ситуација за да не биде погрешно протолкувано, затоа што сме, нели, она се закачува за такви работи. Драго ми е што прифаќаш дека лошите работи ти се случуваат и дека од тие работи треба да излезеш како човек, треба да биде свесен во тој момент што се случува и да не подлегне на целата. Тебе, Зоки, што ти се случило најлошо? Кога си правил некој интервју телевизиски, дали си имал некоја ваква ситуација, па не знам да треба по судови? Имам Петер со Северина. Што имаше што? Со Северина во Будва. Па нели тогаш искочи клипот, неизен. Добро. Порно филмот што беше во вакво и сега беше во Охрид, ствари. Не Будва, Охрид. И правиме интервју и ја прашав дали би се људела на Охрид, во Охридско кајче. Па не беше тоа јахта, кајч. Си ненормален. Она стана од интервјуто. Дали би се љујала во Охридско? Па да, не сакам да кажам ака. Он точно знае што прашал, да не бидеме наивни. И менеджерот не изед која рипна. Шта ти то причаш? Серина, пакуј ствара. И се отидува срцка. Ама ништо не те ни тужива, ништо. Не. Ти беше во Ајден тоаш? Да.
И после... А го пушти тоа? Да, го пушти тоа. Го пушти? Да, како што она само напред со раката, ме свати што треба да прашува. Јас се заебав, разбираш. Е, па гледаш, не, тоа зависи колку било свежо. Не е убаво таква ситуација. Ама еве, гледаш и таквата ситуација што и се случила на Северина, па ја вивна во висините. Ја вивна во висините, да. Да, цел живот се збори за тоа. А се тужев со Латас. На ексклузив објавивме дека е во врска тога што Ивона Талевска, као трач беше тоа, фали. И од цела редакција ме тужи само мене. Мата се тужил тебе? Да. Живи. И у секундата, кога се бив на суд, дента се затвараше А1. Сикам убава, да. Или вече те затвори А1, така нешто беше. А тоа беше жута штампа, успели на ексклузив, знаеш. Што се случи? Mm-hmm. Па ништо, Латас го доби. Мислам дека нешто ме казни во она, а не имаше студење, знаеш? Аха, тоа било донесено. Да, се затвори А1. А тоа беше жута штампа, не? Тогаш беше Латас многу популарен. Така, да. Ивона Талевска уште по-популарна. Ја еден резка ме пријателка и, и си го имаме муабетот, ама ете, тоа се деси. Ти си немала никогаш понуда таја? Ај, Брейк ме тужеш. Брейк те тужеш, да. Исто за некој таков трач? Затоа што во Крема, тогаш бев нели уредник на Крема магазинот. Почна трачевите, да кажа. Не гледаш, и, ама ја го поттикнув. Ставив наслов на страница, Брейк е ловец на мирас. Тогаш што се ожени со втор пат со Драгана. Нели беше со керка му на пивара, Драгана, и се пак се викаше Драгана Клопшевска, нели? Керката на директорот на Бардар осигурување. И јас ставив наслов Брейк ловец на мирас, и ме тужиш. И го добија тој случај? Па не сеќам како што се деси на крајот. Добил ти некој случај во живот? А... Па да, да го прашаме. Не. Сега ние на обвинителна клупа. Не. Благица Павловска сакаше да се води тоа, јас се. И на крсни прашања се. Благица Павловска сакаше да ме тужи, ама не ме тужиш, ама ќе ја добијав. Која се заведуваше со тој нели маши. Е нешто такви. Се некои такви жута штампа ме не тоа ќе. Пред пола сад ми објаснуваше и ми држеше лекции како не треба вакви работи да се дешава, ама види колку пажливо слуша се и колку ја интересираат сега овие работи. Не, јас го прашав него дали за да. За да, да, што да, како да, се, види, му се случило. И стежа кај се согласи со мене, најтешкиот дел во новинарството е таблоидниот. Како да. Тоа е мојот. Значи јас го имав најтешкиот дел во мојата кариера. Ти мора да донесеш што е можно подобра сторија, така, а од друга страна на грб што ти тежи. Така. Па закани, па све и свашта. Па ке се кјутеш, па ке вркаш врски. Јака ти душа. Сакам да те прашам сега за не толку оваа тема, меѓутоа предпоставам дека и емотивен одговор ќе ни дадеш. А, за периодот кога се случи смртта на инструкторката Ирина Митевска, знам дека ти беше многу близка. Како се, не знам, на тој период и како ќе ја памтиш? Пак ја речам, мислам, пак ја речам затоа што тоа секогаш го зборувам. Многу ми е драго што Пилатесот продолжи да живее во државата. Таа е основоположник на Пилатесот во Македонија и прва го донела. Мислам, уште пред нели јас неа да ја запознам и многу ми е драго што благодарение на неа Пилатесот заживел во држава, во земјава. Ми кажуваше на почетокот, нели, која почнуваше со вежбите како почнувала, кажувала ова е нешто како аеробик, ама не е аеробик, нешто како йога, ама не е йога, затоа што нели него го донела, да, Јосеф Пилатес е основоположникот на Пилатесот, ова е најлошо момент кога некој се прозева. Не. Имам проблем со грлото и пијев апче кој ме успива да знаеш. И улје користам. И улје користам. Не, добре. Мора да сватиш дека ние тука сме тотално различни од секоја друга телевизиска емисија и концепт. Мене така ме учеле телевизиски. Она може и да си дремне. Него му е дозволено се. Вака дремно и се буди. Ама даш око апче, ја пијам за грлото, Снежа. Тукави, такви некои чудни кокоински. Книгичкава. И книгичкава, ќе ја читам вечер. Книгичкава, да почнеш да ја читаш да. И да знаеш дека многу работи ќе ти станат јасни. Да, продолжи со опрашањето. Да. Ке продолжам. Значи, Јосеф Пилатес е во суштина основоположник на Пилатесот, по неговото презиме, или е
направена таа дисциплина, спортска дисциплина, односно за вежбање, а што се однесува до Ирина, значи пак ја речам, драго ми е дека низ незината мисија, незината визија и понатаму продолжува да живее пилатесот, незиното пилатес студио, Powerhouse и понатаму продолжи да живее, што не секогаш се случува, нели, откако ќе почине собственикот. Незината сестра продолжи понатаму да го држи. Официјалната информација е дека ја запрело срцето и тоа е така, веројатно е направена обдукција, вистинската причина ја знае само незиното семејство. Она што јас го знам и што ние се соочивме беше моментот дека ние вечерта се видовме со неа, си замина дома, имаше некаков стомачен вирус, мислам дека беше тогаш. Предходните денови знам дека не се чувствуваше добро. И утрото кога стигнавме ние да држиме часови, затоа што така држевме часови, веќе ни известија дека Ирина, за жал, починала, сите бевме во шок, прво не ни се веруваше, или како што знаевме тоа, некаков трач може би или било што, меѓутоа подоцна стигна информацијата од сестра и, мислам, постоеше и полициски извештај во кој што нели беше дека е најдена почината на каучот во дневната соба. Мислам дека беше, да не шпекулирам, затоа што ова се болни теми, посебно за незиното семејство, но официјалното е таа дека и запрело срцето. За жал, спортистка, жена со огромна енергија и менторка која што на вистина сака да го принесе знаењето и на вистина да добие желба да бидеш инструктор и му се посветуваше на секој од вежбачите со таква енергија. Значи, каде, од каде наоѓаше таа сила, таа издржливост за да сите нас ни се посвети внимание, исправи, направи и секогаш ни викаше можете, можете и сите нарекуваше згодници без разлика на тоа дали некоја има вишок килограми, дали некоја има дебели нозе, дали некоја не се чувствува добро. Сите бевме згодници, сите бевме еднакви. Така да, неа ќе ја памтам поубавата енергија и секогаш онака го знам да си повторам, да. Издржи, Снеже, можеш уште 10. И сега, уште нешто сакам да споменам на тебе, сакам да ти споменам. Видов дека денеска си го објавил сторито со трите денари кои што истигнале На сметка на мајка ти. Тоа е порака од неа. Викаш? Тоа е порака од неа, ќе ти кажам, затоа што сега кога ја спомна Ирина, мене, например, од прилика, мислам дека во јуни ние правиме еден настан, односно Powerhouse прави настан, кој што се вика Вежбај за себе, во чест на Ирина, од прилика се некогаш тогаш ќе ми се појави нешто кое што ми е од Ирина. Например, имам една нараквица на која што пишува Power, ќе ми се појави. Или на пример имам едно ливче кое што си го чувам од неа, кое што е напишано, на пример кога ми ги држеше часовите по менторство, ми кажува немој Снежа да броиш од назад, секогаш број од напред за да луѓето имаат чувство дека нели им расте издржливоста, а не обратно за да сакаат нели дај да се откажам и така натаму. Да. Секогаш ми се појавуваат тројка е број, знаеш каков? Така? Светото тројство. Добро. Тоа е ти се јавува. Да знаеш. Со ти мобајл сметката. Не со ти мобајл. Да знаеш дека е значење. Беше спешно, да. И тоа глапчето го гледам стално што ќе јажу. И тоа е некоја душичка. Добивам сметка од ти мобајл на телефонот на мајка ми, која почената пред 3 месеци. Треба да платам сметка со вредност од 3 денара. Да. Иваме уташно тука ми. И ја како читам, а телефонот не е више исклучен. Да, да. Отидовме со внук ми и одјавивме, дајот му умреница дека жената е почината, телефон тоа се исклучи. И сега ми стига денеска сметка 3 денара. 3 денари има, значи тоа е. Па може да е така нешто. И така да ги гледаш работите што ти се случува. А како да го гледаме Снежа Гулабот, кажи ми? Гулапчето исто е некоја душичка која што ти доаѓа. Или со татко ти беше? Предпоставам татко ми. Татко ти е, да. Кога се појави прв пат, можеш ли да си поврзеш нешто? Си поврзувам, знаеш како? Татко ми кога почина тој ден беше недела. Знам дека кога дојдаа докторите да го реанимираат, знаеш она машина една титко на филмовите, таа престана да титка и долета Гулап. Тоа се сеќам, беше недела, попладне, и дојде Гулап на терасата. И може би исто, да не знам колко живеат Гулабите. А мебе са бајле се успав, станав кај 9. И те чекаш? Ол ме чекаше. Гледаш? Да отворам врата. Не си сам. Па не сум со него, не сум, да. Гледаш? И знаеш ако,
доаѓа зима и ми е жал да ја затворам се вратата до тераса, ќе биде ладно. Пошто еве сега ми е дома отворена вратата. И он се влага. Ја, знаеш како знам дека дошол, се покакува по паркетот или се качува на у кујна и си јаде што ќе останам квики, смоки. И знам дека бил. Еве се бале ме чекаш. Е 9 сати, ја ќе отвори вратата, он влезе. Тоа се знаци, тоа се све работи, мислам. Универзумот, јасни, да, секакви верници има, па затоа јас какам да кажам универзумот е многу. Универзумот, да, знаеш интересно што секогаш наоѓам пердуви. Сами ми доаѓаат. Пердувчињата викаат дека се ангели. Сами ми доаѓаат, дури бака пред мене бака паѓа пердув и почнав да ги собирам, добивам еден куп. Постојано што се смее, одам на кемикаса на работа, еден бел пердув, бака во каф. Како што се паркирам со колата, одам по скалите, ако бо, до мене падна. Аман бе, викам од цело Македонија, мене ме најде. И си го, идам го дома, ги собирам, не знам зашо ги собирам. Значи, чувари тоа ти се и следи си ги знацињата. Се се тоа знаци и него, не мора да го мислиш. Че ова тројка да ја платам ли таму? Ке ја платиш ли тројката, меѓутоа тоа ти е пак ти кажувам. Мама се јавува, да ти кажа нешто. Она беше многу побожна и... Мама се јавува, да знаеш. Погородица и беше зашибник. Провери дали има некое значење во времето кога стигнала сметката. Ова го зборувам за смирување и твое смирување и нели да не биде затоа што знам колку е. Мислам мајката е така си. Една е мајка како што вика, така да. А не знам. Мислам, еве ти кажувам. Многу беше смешно. Значи јас вика препоставам дека некоја грешка од има баја, пошто поминаа 3 месеци. Кога гнам 3 дена, не да пајам. И знаеш што ќе ти се случи сега? Веројатно ти го имаш се уште меморирано бројот, не знам дали го имаш да, меморирано. Да, уште ми е чува. И нели кога ќе се и случи? И пишува мама. Да, меѓутоа кога ќе се активира бројот, и тогаш е тоа едно чувство такво, например, еве која ми ја спомна Ирина, незиниот број кога се активираш, знаеш кога ќе го добие некој друг. Некој друг, да. Да, и тогаш кога го добиваш тоа и она ти е, знаеш, Језиво е тоа. И, да, е, меѓутоа е и тоа некаков знак, да. Некаков знак, да. Да, да знаеш, за да не ги сваќаш работите, нели, дека све е лошо, дека све е на овакво, мислам се. Да. Ние тоа затеравме е другим перцепција. Муавети. Да, е, сето тоа е... Абсолутно перцепција. Ти можеш да кажеш, да. Гулавот ќе го избркам, затоа што е, ако погледнеш негативно кон тоа. Да. Тука веќе станува збор човек колку верува во тие работи. Па да, меѓутоа, нели, во суштина не е важно што ти се случува, туку важно е твојата реакција, затоа што две исти единки од две исти, нели, од едно исто семејство, например, таткова бил пијаница, така, да. Едно во дете ќе стане пијаница затоа што мисли дека тоа е нормално, он така перцепирал, друго во дете ќе рече, и мене ова не ми се допаѓа, ја не го сакам и нема да станам. Значи, не е битно што ќе ти се случи, битно е ти како ќе реагираш на тоа и тоа е комплетно така. Тоа и го сватив и со мојата емисија VIP на еден ден која што не ја спомнавме, во која што не ја знаеш. Не ја знаеш. Боже. VIP на еден ден во која што правевме трансформација на луѓе. Да. Луѓе кои што не можеа нели финансиски да се приуштат, беше на некој начин. Кога си ја правев? Ја правевме 2018 и 2019-та. Ја запревме за време на короната. На ТВ24 одеше, имаме и на YouTube, можеш да ја провериш VIP на еден ден, така ја нарековме, еве провери да видиш, ќе видиш какви убави трансформации направивме, но идејата мене ми беше. Ја фала Мац. Прв емисија сме направи. Да, благодариме. Чекай, VIP на еден ден. Напиши Дејан. Или не? Ми текнува. Ми текнува скроз. Е, така, затоа што знаеш какви приказни имавме ние. И ова што се случува сега со деца од домови и така натаму. Имав две идентични девојки кои што биле во дом. Сега нели дома за деца без родители не постои. Туку се распоредени по мали домови, не знам како тоа го дефинираат, меѓутоа домот не постои. Значи, на идентичен начин им се случува иста судбина. Едната испливува на површина, значи си тера, се мажи, другава не може да излезе. И тука сватив, нели, дека важна е твојата реакција и важна е како ти ќе си ги прифатиш работите, односно дали ќе одлучиш да бидеш жртва или да бидеш борец. Постојат луѓе кои што одлучуваат да бидат жртви и покрај тоа што ние сме им помогнали и сме им дале насока и пат, одлучиле дека ќе се вратат во филмот на жртва. Затоа што може би тоа им е комфорна зона, но може би не се доволно храбри или пак не се спремни да излезат од таа комфорна зона. Така да, ете и од таму сум го научила тоа, а нашата помош не беше со донации.
Затоа што сепак сметам дека донациите се некаква си еднократно задоволство кое што не го дава решението. Како функционира се? Ние вака функциониравме. Доаѓа, кажува, имам проблем со мојот физички изглед, не можам да најдам работа, не можам да продолжам во животот, не можам да си најдам партнер, немам самодоверба заради тоа како изгледам и заради тоа што немам или како. Ние наоѓавме пати решение од типот, немаш заби, нема проблем, ќе направиме. Не знаеш како да се облечеш, нема проблем, значи имавме, тоа беа спонзори. Донирани, не, спонзори, ама на хуманитарна база беа, значи ќе го облечат, ќе го средат, нудевме и психолошка поддршка, значи за да се насочи. Наоѓавме и работа, доколку сакаш да работиш, нема проблем, ќе ти најдеме и работа, продолжи, еве. Ние покажуваме дека може подобро, поквалитетно и поуспешно. Так. Ти го даваме моделот. Дали ќе го искористиш или не, тоа е твое. Ако ние собиравме донации и дававме пари, мислам дека немаше така да функционира. И пак ќе речам, тие кои што одлучува и кои што сакаа да бидат борци и кои што знаеа да се изборат, продолжија понатаму во животот и многу ми е драго што имаме успешни приказни. За жал постојат и приказни во кои што си се вратија наназад во филмот на жртва и тоа е легитимно и ние не можеме, пак ќе речам. Ни се случи короната. Ни се случи короната и затоа ја прекинавме, затоа што стануваше збор, нели, идејата беше враќање на насмевката на кај луѓето. Буквално така завршуваше секоја емисија, затоа што, нели, ако немале заби, ако им било ликот тмурен, значи, нашата идеја беше, они, буквално, кога ги гледав на првото интервју, односно, нели, кога ја кажува приказната, беа вака. Откако им ги ставаме завите, ги облекуваме, ги средуваме, имаш луѓе кои што застануваат со цврст став, цврсто чекорат, излегуваат. Дојде короната, моравме да ставиме маски, немаше тука насмев. Немаше да додариме. Нека е со среќа денот. Нокта. Знаеш што ни се случи, каде бевме? Викате дека си инспирација, само да кажам фала на Кристијан Грејс, Нежи Инспирејшн, направите тоа. Еј, ќе му дајаме на Кристијан Грејс ауче. Мислам дека е од Лондон, дечко. Епа дај некој друг, ајде да ги дајаме ви два. Пам ти го мовето, молим ти го мовето. А на кој да дадеме? Ај на Димитар. На DJ Мац не се му дале, брат. А удари он во ото. Дајмо на DJ Мац е да најде. Одличен соговорник. Како се викаше, како се презиваше? Еј, не знам. Па како да напишам DJ Мац? DJ Мац пише. А не може да го бара личната карта. Нека напише како се презива. Ајде, некој зна DJ Мац. Кажи му ти пише DJ Мац. Маријан, така се вика Маријан. Како се презиваше по имена? Нека ми прости, ми беше густин, заборав. Ама сите го знаеме како DJ Мац, да. Тетка Маца он, DJ-ка. Него ме презиме DJ Мац. Како се презиме? Маријан Петровски. Ете. Петровски. Ето. И да дадем еве на Андреја Јовеска. Ајди, Андреја и толку. Значи, со здрасти и користите во Дивината, прекидавме, извин. Нема никаков проблем, ќе ја довршам мислата, затоа што точно знам каде запревме. И ни се случи, тоа беше на вистина голем предизвик и проблем кој што можеше да се случи. Значи, ние направивме операција на желудник на дечко, на маж, кој што имаше 221 килограм. И имаше појава на оние, се викаат elephant legs, буквално како што сме гледале на филмовите и на она имаше travel and living, значи прв па тоа ми се случило да видам нешто такво. Стапи во контакт со една турска клиника, кој што рекоа нема проблем, ние ќе ја направиме гратис операцијата, слободно дојдете, треба да си ги платите само авионските карти, ние ќе ја направиме гратис операцијата. Јас влегов во операционната сала и комплетно ја гледав операцијата на кратењето на желудник, начинот на кој што се прави кратењето. Значи, му го скратија желудникот на дечкото, значи од прилика, нели, желудникот се шири и беше некој 2 литра кока-кола, толку му бил голем желудникот, затоа што он е како балон кој што се шири, нели, а буквално му го направија како едно филџанче, значи толку. Таа беше ситуацијата, ја направи операцијата, се заврши како што треба, еве на некоја доколку, нели, планира, ви кажувам како се одвива, без крв е операцијата. Зошто? Заради тоа што влегуваат во стомакот буквално со едната е камера, другото е едно ваква ножичка, ако сакаме народски да кажуваме, тоа е ножичка која што го сече желудникот и му го прават во вид на ракав, нели, во вид на гравче, меѓутоа го прават вак во вид на ракав. Како што го сече, има еден звук ваков, односно го лепи, значи во исто време кога го сече.
нема крв воопшто, значи се сече и на крајот после доаѓа со една хефталка, сега не знам на кој мој, нели некои имаат аверзија од гледање на операции, јас немав и сакав тоа да го гледам, а од друга страна чувствував и одговорност заради ризикот сепак на кој што сме го донеле човекот, потоа има една хефталка која што со титаниумски хефталки, како се вика. Како знаеш во човече? Па била таму, бев таму, а и плюс ме интересира многу медицината. Го гледав во живо, да, во живо, тука пред мене, а нели си има екранче. Не е отворен, не е отворен. Две дупчиња му права. Аха. Само две дупчиња има. Значи, од едната влегува камерата, на која што нили самиот доктор... Знам, мене на колено да така. А добро ти е сега коленото или не? Е, затоа јас не направив операција на коленото. Добро, јас имам, мене ми треба преседување на раскавица. Е, па добро, така мене да, ми рекла, ние ќе пробаме. Втора операција да направам. Ние ќе пробаме, ми рекла, меѓутоа сите луѓе кои што направиле, не ја знам дефиницијата, меѓутоа таа масата која што ми измеѓу е оштетена и ми рекла, нели треба тоа да го изгребеме делче, па ми става инекции, хиалурон, ПРП. Е, па гледаш? Истото. Става ФПРП и све. Три четвртини од коленото ми беше како загниено јаболко. И мора да ми го прават тоа. Ја не стигнав до таму затоа што се исплашив од операцијата, а од друга страна ми рекоа дека самата анестезија може да содржи белка од јајце, јас сум алергична на тој протеин и ми беше многу страф и свеч прочитав и беше муабетот да возам точак. Зашто да возам точак? Ке го објаснам пак вака, значи нели ова ми е долниот дел од ногата, ова е горниот дел, овој дел тука од мускулот ке го држи вака коленцето и нема да се удираат едни со други, нема да имам болка. И затоа возам точак секое се вајле. И добро ти е? Добро ми е. Значи, јас се лечам која возам, да знаете, не е дека нешто изведувам. Да ја довршам приказната со желудникот, со кратењето на желудникот, значи, му ја заврши операцијата. Момчето се мажот, нели не му го кажувам името, можете да ја проверите на емисијата, VIP на еден ден ќе проверите. Се буди, нели веднаш е комуникативен, му кажува докторот што каде и како, потоа станува, значи следниот ден се движи, сите тие работи, доаѓа момент кога ние треба да си одиме. Значи како денеска, значи јас се јавувам дома и викам ние утре треба да летаме. И при што дома добивам информација, ме викаат тука има полициски час. Значи тоа е почетокот на короната. Вика, тука има полициски час. Значи, вика, ја не знам што како полициски час, тога у Турција нема ништо. За да веќе следниот ден, они почнуваат да ставаат маски и више почнуваат да јавуваат дека почнуваат да се затвараат државите. А ние треба да летаме. Значи, таква паника, тоа е нешто невидено. Не можам да се вратам во државата. Ние, значи, како што бе сме организирани... Фламинго. Ама тоа беа страшни работи. Не знам. Јас слетав на аеродромот, све беше окей. Требаше дечкото да си дојде за два дена, затоа што они некои 5-6 дена остануваа таму, нели? Додека да се провери дренот и сите тие активности. Значи, беше... Многу беше ризично, дали ќе слети или нема да слети. И беше муабетот. Слетува авионот и после неколку саати го затвараат Скопскиот аеродром и све се затвара. Значи, пази, каква ситуација била и од тогаш... Сме имале среќа во тој момент. Сме имале среќа, меѓутоа од тогаш, јас свати, викам, ова е знак, не ја продолжувам емисијата. Некој спомнал дека таква емисија порано правила Ребека. Правеше Ребека, се викаше, чекай како и беше незината, нешто со пеперутки и беше... Поинаква јас ли беше, или не ме фаќате за збор, да, правеше Ребека. Да, тоа концептот е убаво, сега концептот е убав и е поддршка и е може убава ти ископирам енергија. Никогаш. Како? Може ќе ти скопирам некогаш. Тоа не е копирање, тоа е само поддршка и продолжување на мисијата која што некој некогаш ја започнал. Така е. Така да, не е никаков браво, проблем. Браво, па, а што да правам, да се држам за нешто кое што нити е мое... Јас да сум би кажал, ова ме копира, видете аз сега. Шалам се, шалам. Одмар ке плукам јас. Не, автентичноста е битно да ја задржиш. Стефан, ја не можам никогаш да бидам ти. Зоки не можам, ја не можам никогаш да бидам Зоки. И се препознаваат автентичните ликови. Ако пиете, секогаш се препознаваат. Јас кажав, нема да кажам за кого, за да ќе те послушам и ќе еволуирам со твојот совет. И јас секогаш сум кажал, дај Боже да имаме 10 подкасти, никој со никој не може да биде ист. Ти ќе бидеш поинаква кај некого, заради тоа што има друга енергија, така како што си тука 100% никаде нема да бидеш вака. Последно прашање за вечерва, а гледам на Зочко веќе му се приспива. Зошто си отиде од бекстејдж? Што зашо? Зошто го напушти бекстејдж? Чеки само Ришо, што те прашуваат? Не, за тебе чеки... Гресија климата, бодам смрзнав.
Смрзна, а я съм обличена, да. Да. Добро. Избега прошаня. А, добро, добро. Си отидов затоа што сите скалила ги поминав, буквално, нели. От бев новинар, бев водител, бев уредник, се породив со вториот син, бев на боледување, се вратив и треба да се вратам пак на истите патеки, значи пак да тргнам од почето. Ти здосади веќе концепт? Не здосади, него повеќе немаше каде, а веќе ми требаше поинаков предизвик, од друга страна мајка сум на две дечиња, кои што нели па не можам, ниту имам сила нели да одам сега да интервјуирам, да патувам. Порано сум патувала, на екзит патувавме со супругот и со малиот, секаде патувавме и например на екзит го носевме, јас си работам, нели си работам, тука е он. Све го носеле со колички, значи тоа ми било премногу. Кога одевме во Сител со бекстејч, исто и малиот сум го носела, значи не ми било проблем. Меѓутоа со две деца веќе беше и голем предизвик, меѓутоа не мислам дека нели требаше веќе и семејството да го малтретирам. И мислам дека бев спремна за следен чекор и во тој случај се роди моментот дека во Сител телевизија ќе се работи на големите проекти, односно на X Factor, на Big Brother, и тоа беше одлична шанса и мислам дека не ја пропуштив и мислам дека X Factor е најголемиот проект на кој што сум работела и сум благодарна за тоа. И одличен проект. И не повторлив, а од друга страна многу ми е драго што токму од X Factor, кога бев јас, почна таа некоја традиција да победуваат македонците. После тоа победи на Big Brother Спејко, така да сакам да кажам дека имам и некоја лесна нога за да на луѓето им тргнува убаво и драго ми е дека е така, нека тргне све на убаво. Првото интервју на Антонија, пошто тогаш беше Pink Звезди, и го направив јас и дури се сеќавам и реков, она млада беше девојченце и викам дај да се сликам јас со тебе, ти ќе станеш голема звезда. И нели ме гледаш она како ќе станам? И ја станам, многу ми е драго за тоа. Исто така јас се сеќавам на интервјуто на првото интервју на Сашко Коцев во сега ќе ти кажам, Мајон ќе се сети, водеше рокфест во Куманово. И од тогаш имаше таа истата енергија, значи со она досетки, со смешки. Тогаш со мојот продуцент, нали, добре ми рече, Снежи, идеме да снимаме еден дечко. Ке видиш, тоа е супер, значи ја знам дека ќе успе и со него снимивме и многу ми е драго што не. Значи можеш да почувствуваш кога некој има кога има звездичка. Кога му се кога има звездичка и многу ми е драго што ете сум сведок на убави приказни. Убава е приказната кај мене со Павле и со Ирина. Е, ги спомна. Да, дали си била стройничка? Многу е интересна приказната со нив, кога ми рече во однос на гостите. Например, требаше на незиното место да биде друга гостинка, која што откажа, меѓутоа беше многу фер и рече, јас не можам да дојдам, но ќе ти ја испратам мојата другарка, која што ќе дојде. Така требало да биде и тоа е една судбина, една многу ми е драго за нив. Еве им се роди и малиот Јосиф, да се зема, имаат и детенце, така да многу ми е драго за нив. Браво. Драго ми е и за Зуица Лазова, која што тука беше матичарот и беше отец Бобан беше, ние разговаравме за брак, таа беше многу интересна емисија, во која што ја прашавме Зуица зошто не е земена, они многу долго време живеа со Наум, да, меѓутоа не беше земена воопшто. После неколку време, после емисијата се зема, да. И многу беше интересно, знаеш, ете, ја зезавме ние, дај, имаме тука и матичар и нели поп, дај тука да направиме, а и попот беше многу, многу добар отец Бобан. Многу ми е драго кога такви свештени лица ги прифаќаат и шегите и дури и вика матичарот, брко. Брко те венчаваше тебе или кој? Брко е еден легендарен. Ако не бил тој, не знам. Не знам дали го викаат Брко. Брко се Бркови и со косичка со репче. Не, добро. Добро, нема врска, тој е легендарниот матичар кој што сите ги венчавал и на кој му тврдија, значи тоа е. И зборуваат и сега беше темата дали кој брак е поголема гаранција дека ќе обстане, тој кој што е во црква или тој кој што е на во матична. Аха. Демек и отец Бобан рече, па знаеш зошто се плашат, демек што и како е, па казната Божја е многу поголема, нели, на таа... Ако си од црква. Да, значи, меѓутоа го прифати на шала, на смеа и му вика, матичарот вика, па ја не сум земен у црква, ама такво било времето, нели, комунизам, па не дозволували, отец Бобан вика, пиши Снеже таму, грати се една венчавка. И многу беше интересно, и тука беше Димитар Андоновски и вика, а моето дете не е крстено.
и gratis карти како ќе направиме. Се поред. Значи, да, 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 значи сакам да кажам енергија. Убава работа се дешава, да. Беше многу убава и исто уште еден случај кој што ќе го споменам и чекам тие момци кои што беа во емисија да дојдат. Темата беше само за мажи и тука беше докторот Злате Мехмедович. И темата ни беше зошто нели малце се раѓаат деца, односно дека жените не сакаат да раѓаат. Мислам се беше насмејана шала темата и знам дека му дадов чевли и му реков, значи за овие млади ве не знам, пошто не се земени, дали ќе допринесат во наталитетот, меѓутоа ви подарувам чевли и да допринесат. И навистина му се роди едно момче. Едно златно дете, така да. Значи, не ти ми трвја после подкастот. Реков, Зоки... седиштето, Зоки ќе купи. Е, сега ти кажам, Зоки оди на операција за 20 дена. И мислам дека убавата приказна, постоје подкаст, за една година не ќе госташ на ќе кажаш, после подкастот со Зоки заврши све убаво и Зоки здрав и жив. Зоки здрав, ти жив, ќе бидеш и тоа сигурно, ќе си ја читаш книгата и да знаеш дека голема смирение ќе си доживееш да. И дека еве ти ова цената на скриениот стрес сега во моментов ја смени ми треба. Ја плаќаш ти, да. Така да битоа пижами се купив. Нови боксерки ќе овен клан се купив. Сега ќе купиме се што те кој ќе го трпи човече. Кој ќе стане како бебе некој после тоа ќе биде цуц муц, но треба ствар леле. Што одам полако. Не можам сецка земи ме од дома, ќе ми збори. Како викаат мајките, не ми што ќе се разболи, туку што ќе се разгали после што ќе го правиме. Не, па постари ќе можам да возам, се факт ќе мора да ме земе. Нема сецка. BMW-то, BMW-то. Мерцедес. Плавото BMW, да. Мерцедес со боја на BMW. Подкастот рековме во добро и во лош. Така. Чекај са нешто кога сме кај му апетот. Стој. Што приметив? И многу ми падна во очи. Вака се. Како и да е, вие сте бизнис партнери у моментот. Си му го доверил бизнисот со тоа што му го даваш подкастов, нели он да го тера и имаш комплетна довера во него. Зашто не веруеш во него? Кога му ја даде колата? Зоки, пази, немој, Зоки! За сврти, ова! Ти како искусен новинар треба да разликуваш што е да вози автомобил некој и што е некој да води да вози Мерцедес. Ово работи не смеш да му веруваш. Тоа не го прави него лош човек. Зоки, може да не ти го врати Мерцедес со 2 дена и да ти се слика со мој легри да ти каже Сацка гледај. И ти да му кажеш дали си нормален да ќе му каже Сацка да ме дупиш. Е тоа ќе ти го направи Зоки. Сакаш да ми кажеш дека тебе ти е повреден Мерцедесов отколку да ти се зезне бизнисот? Ова е класична манипулација. За кола прода бизнис. Се гледа, еве го шоу бизнисот за кој што она вели дека не треба да го прави. Ама чекај, деме и уште нешто. Зашто? Прво не даде на женскиот дел од семејството да го пробат, да ја пробаат колата, односно добро Марта не ја спомнуваме, еве мајка ти. Да се знае кој е Машо куќа. А така. Знаеш ли? Мадо е рапе на исто. Битно Манда не проба. Е, да ме стоп. Некој работи не се снимени. Што не се снимено? Марта ја проба. Марта за Марта видов. Не за мајката. Мајка беше у болница. Така? Да. Стварно беше у болница, затоа не снимивме. И сестра ми беше у ВФВ клиника, Зоки. Не, стварно, велат у живот, кога ќе тргне работата на лошо. Да не му седнат на седишнето. Ти реков, момче, јам боли да се кладеш. Слушай, кога ќе си... Не јам боли, обавезно да си обложиш, да си знаеш нешто. Што и да се случи, земи си, испери си, врати си, менувај си. Ќе размислам во БМВ-то да си ставам, јам боли. Во БМВ-то да си ставиш, право да ти кажам. Ти го продава. Што ќе го продава? Па бе тоа. Ауди, Зоки. Ауди, беше, не знам што имаш. Чекай, ќе видиме, дай Боже да испадне се што што е. И па новото му е со боја на BMW, значи он не може да се одвои. Чекай сега, колку конја? 140. Да. По-економична е. Со по-мал мотор. Не возам стално. Да. И бира по-економична. Знам, Ева, тој. Што имаш? Хонда имам. Сива. Сива? Добро, таа. Шо коментари, дали ја чуеш? Имам Хонда Прелуд. Значи, од 97... Иди мочкај. Можам стварно. Иди мочкај. Не, како и да ја привршуваме. Привршуваме го тоа многу брзо. Не, ќе го почекаме да се врати. Кажи ми што се случило со нешто конкретно.
нешто да е... конкретно ја подготвуваме сезоната, здрави живи да сме, концептот дали старне. Ке се промени, дали нема да се промени? Па, мислам дека она која што добро се покажало, треба да го продолжиме и понатаму. Верувам дека секоја следна сезона е предизвик, знаеш дека е така во телевизијата, затоа во телевизијата, па ипак ова е медиумски и подкастот е на некој начин телевизиски проект, затоа што се гледа на екран, така ќе го дефинирам тоа, така да... Секоја следна сезона е предизвик и секоја следна е очекување дека ќе биде подобра од претходната, а кога реков, ако веќе си поставил некакви очекувања, многу е поголема одговорност да се исполнат тие очекувања, така да секоја емисија и секогаш кога ќе добијам пофалба, јас викам да. Дека се надевам дека ќе останам на ниво на задачата. Сметаш дека ова е твојот најдобар проект во твојот живот? Тоа прашање веќе ти го одговорив и медиоделот ме праша, да, и мислам дека... Како емисија, да... мислам на од се што си работала во живот. Преска зборевме проект... за најдобра емисија од другите емисии шо одам. Сега во лично твоја. Во право си, сосема си во право. Ако во право, yes. Мене ми е многу драго... Не испаднам глупав. Немој да го користиш тој термин глупав. Глупав. Нели на своја смета кога си правиш, али е најинтересно? Не мора да кажеш дека си глупав. Добро бе. Дај им помали очекувања на луѓето, секогаш ќе бидеш у плюс. Значи, они нека те сметат за глупав, па ти покажи дека не си глупав. А зашто па ти си викаш дека си глупав? Добро. Дали е како проект, како големина, како нешто кое што било на регионално ниво, тоа е сепак проектот X Factor, заради тоа што такво нешто не се случило, меѓутоа пак е речен. Ова е како мој авторски проект, кој што можеш да ми наполниш и мене. Како нешто такво, верувам дека одам кон тоа да биде нешто од подобрите работи кои што сум ги сработила, затоа што, како што реков, и VIP на еден ден, мислам дека беше многу убава приказна. Дали ќе не викнеш мене Зоки во новата сезона? Да, и Зоки да дојдеш пред операција, а после операција секак. Може така. Сакате заедно да дојдете? Или сакате, а? Заедно, никога што сте гостували. Може да сте гостували. Знаеш дека никој не викнал, мене ми е тоа најчудно изминативе. Сакате да дојдете заедно? Може да дојдете заедно, може да договорим. Јас сега немам многу различни ставови. Постеја пат како ме вдотранки, ти ме признаје. Многу беше најбав беше. Бефа една сакова, лудеца, цела света. Ама кој да могу вик? Агнеса, јас и Зоки. Е, може. Е, тоа ќе биде хит. Може. Значи, се договорија. Леле, знаеш дека сварно, јас сакам со Агнеса да гостувам. И ја. Доколку Агнеса нема никаков проблем со... Ако нема... Тоа ќе биде хит. Ако нема никаков... Ние со Агнеса имавме приубава емисија. И така да обиш видиле, а ние се сретнавме после со ние. Можеме да викнеме некоја стручно лице. Давид! Не! Слушай ме! Ке викнеме некоја стручно лице. Некој психијатр викне. Па ќе се викне на стручно лице, ме замолувам. Ќе му се отвориме на мовек. Па тоа е многу баба така. Ќе го прашам, те молам помогне. И не викне некој поп. Не, многу се интересни. Имам една психијатр која што доаѓа Сања и кога ја прашам викам, ајде викам, епо Сања ќе ја викнам секако, она не е веќе домашна и кога ја прашам викам, на кој од моите гости мислиш дека најмногу му треба психијатр и вака ми се врти и вика, а зашо ти се исклучуваш од целата ситуација? Што? Е тоа ми е многу убаво кога значи на моја сметка или кога ќе почнат да ме закачаат, тоа значи дека се опуштени и дека значи енергијата ќе биде многу убава. Така да... Кога почуваш? Здрави живи. Со Господ напред ќе јавам. Кога почнувам би требало... Почна сезона за телевизија. Знам дека почна. Понекогаш е добро да бидеш прв за нели да ги предухитриш другите, а понекогаш па е добро да почекаш да видиш што нудат другите, за да можеш да се појавиш и ти. Ако? Ако? Ние направиме пауза две недели, човече. Ако? Ако и тоа е во ред. Мислам, да. Пак ја речам. Пак ја снимаш во хотелот, нели? Би требало да биде така. И пак ја добијам грибо. Уште се подготовки. Да. Припремите се во тек, така да... Знаеш, кога после тоа бе во Меркур 5-6 пати. Да? Се купував цвекиња, се купував некои други закатланова, некои сетници. Аја, са ми... Срчка, по-добри производи во Крусел има така. А добро. Тоа што беше ваучерот од Кенив. Да, да. И сакам да кажам дека многу сум задоволна секогаш после завршувањето на емисијата кога ќе си седнат гостите и кога не може да се раздвоја, нели? А, тоа што три са байле. Каков муаве, значи, да. си има и тогаш знам дека... Треба да имите Вакво Јаначковиќ во емисија. Да, подкаст. Да.
Да, треба да ја викнете предобра. Па зоки сети се на некои гости и ти да викнете. Да, да, убава, убава енергија има. Не, морам сега да гајде сега да ви кажам како ме викна во емисија, да ајде, те издадам, кажи, Стефан, кажи. Кога сме кај новите ген... Недоразбирање беше. Не, недоразбирање, не. Кажи све. Сега ќе кажам. И јас бе викната. Не, со зоки се слушнавме, јас имав, нели, обврски со другата работа што ја работам. Тогаш кога се слушнавме, одев во Грција, кога имавте некој подкаст кој што беше пред некој празник беше, не знам, нешто такво беше, така, нешто такво направив, тогаш одев, и после тоа кога ми рече Снежа, те барам, не можам да те добијам, имавме настан како што ти реков. Ете, така, и ти реков, да, Зоки, јас сум зафатена до 5 октомври, после тоа можам. И ти ми рече, добро. После тоа ми напиша Стефан, Снеже, ќе доаѓаш, дали си во ред? Дали си во ред за следната недела? Викам, да, ама тоа пас, тоа било претходната недела. Ниту сме се договориле, ниту ништо, а утре треба да одам на пат. Те кетила. Излегува стори, Снежа ке гостува. Значи само стори излегува. Ма јас мислам дека знаеш кога е терминот. Значи се во ред кога е терминот, ништо не сме се им упишувам. Тоа се тие нови генерации. Значи они комуницираат. Ја мислам се заебава во моментот. Значи, како? Не, вика, ти не се слушна со Зоки. Сме се слушнале со Зоки пред две недели и сме направиле онака муабет. Значи, ништо. И сега, и што да правам сега? Значи, кога веќе си објавил јавно и кога све, реков доаѓа. Може е тактика тоа. И прашав, значи, викам, ништо, нити сме се договориле. Зашто муабет ке правиме, што ја ми вика, ја не прашувам кога одам на емисија. Викам, јас прашувам. За ние старите прашуваја. Дали прашуваја? Си помина добро, сега кажеш? Прекрасно си поминав и само уште еден момент ќе кажам. Значи, единствениот телефонски разговор со Стефан го имавме денеска, во 9 часот, во 21 часот и 30 минути. Само да провери до каде сум. Што значи дека сум створила доверба, дека ќе дојде. Ма јас тебе те сметам за толку искусна веки да немаш потреба да се плашиш што ќе бидеш плашена. Не. И мислам дека, ќе ја пофалам, дека единствената гостинка до сега која што многу дипломатски ги избегна тие некои прашања, нели? А добро. Па дори во даден момент и го водеше подкаст. Па и така треба, шо тоа е подкаст. Е, тоа е тоа искуство. Значи, јас можам само да учам од тебе. Вие бевте прекрасни джентлмени, морам да ви кажам. Така? Да. Хвала ти и теш. Ви благодарам, многу брзо помина. Која поминаат 2 сата? 2 часа и 20 минути. 20 минути. Много, мислам, јас мислев дека ќе прекинеме на 1 час и дека нема да имаш да кажам. Јас да ти кажам од срце, такво чувствувам и сега. Мислам сека почти другите што ни беа. Мислам дека еден од подобрите гости си ти. Да, апсолутно такво чувствувам вечерва. Јас се надам дека и вие гледачите уживавте, Зочко и ти. Фала ти што одвои време и што беше толку многу професионално. Хвала ти за книгата, преубава. Ти благодарам. За тебе имам едно локумче за куќата, оти прв пат која се доаѓа се носи и кафе и локум по старо, така да имам локумче, ама да не ја рекламираме фирмата, веќе ти го дадам само да не биде дека Снежа зборува. Абе, нема проблем, ние сме до... Чоколадно локумче, видиш. Леле, е, мајка ми ќе бидам многу среќна, сакам ново локум. Јас на вас ќе ви се заблагодарам за крај на овој подкаст. Би сакал да ве подсетам дека протеини си и нивните барови ги имате во сите поголеми маркети, така? Мак Петрол, Лукоил, Окта, се надам дека некој не погрешив. Наскоро шоп во кој што ќе можете да ги купите сите нивни производи кои што се поврзани со здрав начин на живот. Голем поздрав до Divian Casino кои што се наши партнери од самиот почеток на овој подкаст и дефинитивно fantasia.mk. И ВФВ, thank you very much. Чекај да се докажам. На крај ќе кажам за fantasia.mk, долго сакате да си ги исполните вашите бујни фантазии, пишете си и одберете некој производ. А голем поздрав до Ферки Преце, ВФВ клиника кој што ми го спаси живот пред 10 дена. Пушти го Зоки на другата камера. Ете го Зочко. Дајте да наздравиме со вода. Здрави, живи. За здравјето на Зоки пред се и на мајка. Сите да сме здрави. И да имаш убава сезона, нешто конкретно.